Ali кој? Експрес. Безалкохолна ракија с краја, да е. Ја не знам што има на луѓе. Не ми ја спомнам да се расплачам. Не ми ја. А мораш да ја слушаш жена ти и не смееш да не ја слушаш жена. Секој има право да испадне глуп еднаш на 4 години без жена. Па мислам она мене ме најде негде на дното која бе. Така, чувствуваш? Да, тука негде бе. Значи... Се крши цело време. Значи пиеш флаша и ја кршиш А, доле се на крши! земја. Тони, Аха. 31.12. Нова година. Славиш, сакаш ли, се радуваш ли кога доаѓаат или си од оние, ден како ден, нова година? Нова година си е нова година, треба да се одбележи, поминала една, доаѓа нова, носи неизвестности, ја испраќаш старата, Да. или ја фрлаш у канта, како и да е, Recycle или bin. ја испраќаш со ај чао, се гледаме се никад више. Имало и такви нови години. Па нема кој ќе помине што се гледат. Само се сеќаваме на неа. Да. Зашто да не убав чине, со тоа што мене не ова модерново, јас всушност некако третирам две нови години. Добро. Тоа е она православната, Што ја викаат стара нова. да, стара нова година, не за џабе ја викаат стара, значи по-старо најверојатно таа се Така е. славела. И некако ми е логично онака како што си го сместиле браќата католици, прво Божич па Нова година, кај нас прво Нова година па Божич. Ние некако наопаку малце. Ние некако наопаку за многу Така. работи, ама. Така и види па дознав плюс и еден податок, мислам Ајде. да дискутиравме тоа 54 година, не знам, комунистичката партија на Југославија донесува декрет да се слави на 31 новата година, значи наредба од врхушката од Белград. Така. И за да се поништи влијанието на Божич и старата нова година, православната нова година. Добро, тие биле атеисти и така натаму, нели тоа? Атеисти. И тоа било Сите се тоа исти. било во склад на атеисти. Атеисти, а тие исти како и тие Атеисти. У склад на пошироката политика било. Најверојатно да се не, повеќе луѓето го третирале реално Божич, 7, па потоа 14, нели како нова година. И сега има разни толкувања тука, старите античките македонци што себе си се сметам за еден од нив. Ти си антички македонец? Да. Добро. И не, што не може да го избрусат, нели? Останало. Да, и ни грците не ме сакаат, не, вика од ова наследство се откажуваме и ние. Они славеле во март некои различити, па така. Во светот има разни нови години, кинезите блазеси им колку нови години имаат. Има. Цела година нова година. Но, ето. Така да славам, Жаре, да, фамилиарно, китиме Елка Ето така. и ја раскитуваме после 3-4 месеца нормално како и сите. Да, до крај на февруар тера. Весело. Февруар. Април. Сите месеци. Па до кога како се носат зиври? Сите месеци со Р. И Елка е сите месеци со Р. Ето ти, април. сладолед, зивра и елка. Мај ја Според тоа раскитуваме ги Елката. Баш кај штедиме на струја, ефтини се тие тињалиците, а осветло е, брате, Да ти кажам, да, како Лас Вегас. Убаво се живеева како Да. светка тие така. Уште да измислат да греат некако тие, тоа би било. Па ете ти идеја. Ама сигурно има. AliExpress тоа сигурно го нуди. Да, али кој? Експрес. Кој али? Тоа е добро што си славиш и верувам дека и со деца е порадосно, со внуци најрадосно веројатно. Се извинувам, ровит сум, болен сум од снимањата малце на овие минуси. Периодов сите сме малку да ти Ама, кажам, имаме Чајчево тама. Како беше Чајчево? Види. Ќе збориме за тоа, ти си еден од луѓето со многу приказни околу сите тие снимања и така натаму и гордост наша. Како и поприличен број колеги исто кои излегуваат тој период. Ова за деца и за внуците ми се свиѓаше. Да, апсолутно, па види кога Порадосно е со кога ќе станеш дедо во животот на 50 години. Имаш чувство како да си отишол во една пријатна бенефицирана пензија. Дека некако знаеш, си завршил некоја работа. Божја работа е сето тоа, јас така го гледам. Меѓутоа, дека си дошол до едно ниво до кое што е сега време за уживање. Нема трчање по заклучоци, нема паники, има само добронамерни совети. И да, убаво е кога славиш Нова година со неколку генерации од своето семејство, после тебе. И пред тебе, нормално. Веројатно кога ќе изминеш
70-80 години, дај Боже и повеќе и така натаму, кога се навраќаш на животот, сигурно не ти е гајле за не знам која улога, туку ќе ти бидат тие некои работи кои што ќе те направат исполнет. Добро, ако се сеќаваш на тие работи. И тоа е битно, знаеш, онака. Тоа е најбитно. Дедо, а ти кој беше? Колу ти дедо? Океј, има секакви ситуации. Дај Боже, мислам, сега, види, староста вела дека е дар. Ја мислам дека е така, знам, за жал вела многу луѓе така, кои не ја дочекаа и тоа, нели, заминаа прерано. И вела дека, сега не знам, ова киде нова година, и тука нема млади, нема под 18. Староста не е за кукавици, ќе бидам коректен телевизиски. Староста стварно не е за кукавици, тоа треба да се поднесе. Знаеш, треба. Ти како гледаш на тоа, во која смисла? Па во смисла на ти си прво во расчекор, телото и мозокот ти се во расчекор. Мозокот ти вика, можеш да го рипнеш ова црвено, а телото ти вика, кога си тргнал бе ти? Цел живот го рипаш, што ти е? Седи тука, легнуваш здрав, се будиш повреден. Значи, тоа е старост. Ти здрав ки си, легнеш, се будиш, нема. Нели, посебно кога ќе станеш родител, да речеме, на повозрасни години, проблемот е да клекнеш доле, затоа што треба брзо да реагираш на коленици, одиш па брзо умираш, уби ме. Или сам се самуваш. Добро, ма ти, фала Богу, и имаш и време пред тебе, а и добро си се држиш да те пофалам, и тоа те пофалив и минатиот пат кога се видовме и стварно го мислам тоа. Од до црното е, брат. Не, остај ти. Не си дедо најмала ракачичко. Одлично. Дај Боже и така и да си тераш и да си се продолжиш да се држиш. Секоја чест. Се држам, уште не се држам кога ќе почнам да се држам. Кога почнеш да се држиш, знаеш дека си завршил работа. Сега уште стојам, разбираш? Кога ќе почнам да се држам со она котичка на... Бидејќи си дедо, имаш многу историја и спомени и моменти. Ајде да те прашаме за некоја... Кој се најнеобична нова година? За мене од овие 50 и колку нови години. Па види, условно да речеме дека од своји, 14-15 години славиш нова година со другари. Прво сите нови години претходното се со тато и со мама, со чичко, со стрина. Ајде да се задржиме ново, бидејќи интересно, ќе дознаеме и други работи за тебе преку ова. Еве, како изгледале новите години во твоето семејство, детски нови години? Значи, сега се држиме дете, Тони, какви се новите години? Знаеш, долови ни малку атмосфера. Значи, спремамо за нову годину. Ке дојде чичо ти стрина ти, друг ти чичо, друга ти стрина. Ако ве виду да пружите руке за кикирики на стала, руке ке ви ги исечу. Ке ви тргну на страну све што ви треба. И нема си сега, мислам, тоа било. Прво со забрана за пипање на маса. Фамилиарно, значи доаѓаат поблиска фамилија. Па да, и они имаат братучеди, сега нели имаат деца и тоа ми се братучеди, братучетка. Значи групно славење, убаво, широко. Колективно, тоа е со све и се зависи како ќе заврши, знаеш како семени приказни се тоа. Некојаш може да заврши супер до 5 сат сабајле, некојаш може да заврши порано со фаќање за гуша. Па плачење, па љубење од сава или извини брат, па не мислев ништо, па пак држме. И така си имало разни ситуации и најбитно е дека ние секогаш, знаеш, страгалот е тоа, значи гледаш кикириките тоа да ги земеш, пошто нашите сме ги изобале за 5 минути тие што ни ги дале у тањирчиња. Добро. И значи брат, по ризик на тоа да те исечат одма руката, значи гледаш мајка ти, ги гледаш кикириките, гледаш мајка ти, ги гледаш кикириките и решаваш. Сега. Мечка страв, мене не ми е страв. Ја гледаш у очи, гледаш у кикириките, наведнуеш поглед, зимаш и бегаш. Тоа е. Идеш кај братучедите, дели све тоа. Така наречена верверичка тактика. Така, еден ќе го јаде, сега е наред братучет ми за втората рака кикирики, за и онда јаде ќотек, да не јадам само јас ќотек. Понатаму доаѓаш тинеџерски моменти, кај си славел? Тие беа супер, тие се организиравме. Тоа е во Куманово? Пари, па фала Богу не сум можел у пари. Добро. Куманово, до тука. Кај славевте, кај се собиравте? По куќи се собиравме, кај некога, ако неговите се отидени да слават некаде, нели, па е празен стан од куќата. И така, значи,
Памтам една нова година славевме у подрумот у старата куќа на другарче, го окречивме, го направивме, тоа ни беше као клубче и никој од нас немаше девојка. Никој, само едно другарче фати девојка и као рече дека ќе ја донесе на нова година со нас. И ние возбудени, девојка ќе дојде на нова женско, година. Женско ќе имаме. Мислам, стварно, мали бевме и млади, онака. И па, што сме имале, бе, да сме имале 22-3 години, не сме имале повеќе. И отиде он, ќе ја зима женската, ние земавме, направивме све, значи уште женско ќе доаѓа, едно женско ќе имаме, па сите джентлмени да стратегија направивме, нели, да бидеме културни, фини, све тоа. Да. Отиде овој го нема, 11 го нема, 11,5 го нема, 12 го нема, човекот мобилни, ништо такви работи. Почнавме ние да тажиме, свативме дека не издаде другарот. И на репит, жаре, пиевме вино, пиво, ракија, што ќе ни текнеше, што ќе ни дојдеше, све мешавме и на касетофон ја пуштавме од Deep Purple Soldier of Fortune. Yes, I'll always be. Така. Не ми ја спомнам, ќе се расплачам. Не ми ја... Солзите сами навираат. Guess I'll always be soldier of frага, флаша од зид. Тој педерен не издаде, отиде со женска. Како се викаше, како му беше името на предавникот? Не е тука у Израел, да не го чепкаме, дечкото е онака. Сега е тоа. Другар мој, најбољи другар од детство, долги години, кум сум му. Дали си помина он бар добро, од после што кажа? Па дојде у 4 саат са бајле, без женска насмеа на дуго. Дали си помина добро, па подобро од нас? Од нас сигурно подобро. Ние не му правивме муабет, едно пола саат, љуто го гледавме. Знам дека една нова година си легнав, заспав, не ме пуштија моите да славам со другарите, си легнав, у 10 саат се разбудив са бајле и морам да ти кажам дека е сасвим окей. Мислам, ако така го третираш, ќе биде нормална ноќ, ама очигледно не се третира така. Па, убаво е веројатно да не ја третираш така, колку за да си дадеш поводи, бидејќи на крај крајот, па нема мене. Ќе испиев хартивчево за ноќ. Пробај. Види како е. А омилена нова година која ти е, што си се сеќаваш со најубави спомени, пример? Па, омилена нова година најверојатно ми е првата нова година после 35 години живење во Скопје, пред 7 години, 8 отприлика си купив стан. Прв пат имав своје нешто во животот. Онака, некретнина, како се вика, недвижнина. Така, недвижност. Јас се извинјавам због српско. Не, ти се просто. Да. И првата нова година што ја славевме таму. Си ги собра најблиски другари? Па да. Мислам, не, тоа беше во кругот на семејството. Одлично. Не, тоа беше во кругот на семејството. Многу интимно, онака. И тоа ми беше некако, можеби најубавото. Тогаш синот Максим колку 5-6 години, можеби. Толку имаше. Така, нешто. Години, да. Александар дојде? Матео имаше, не, он отиде, пошто и он се удомуваше скоро во сличен он период. Он порано од мене каде. Али, мислам, да, тоа некако ми е најтоплата, можеби. Одлично. Најнескитачката. Прв пат фрлив сидро некаде. Да. Можеби заради тоа. Си работел за нова година? Професионално ангажиран? Како не, со Горан Бреговиќ на плоштад. Ја го водев концертот Горан Бреговиќ кога свиреше. Како изгледа работа на нова година? Па, како и секоја работа. Ама не можеш да уживаш, не е тоа, не е баш... Ја мислам дека можеш. Можеш? Да уживаш. Па види, не е проблемот да го работиш она што го сакаш. Финтата е да научиш да го сакаш она што мораш да го работиш. Ама прво, така, но прво ти не бираш со кој славиш нова година во овој случај. Ти можеш да си донесеш еден двајца, тројца. Дали има боле од тоа да славиш нова година со цело Скопје? Па дури и со цела Македонија. Нема поубаво. Значи кога би славил со тие луѓе нова година? На толку луѓе сите среќни, весели. Тоа беше која година? Ау, не се сеќам, немој мене за години. Ама отприлика пред колку време? Пред 10 плюс? Сигурно, така? Да, не знам, дури и повеќе има.
Знаеш, има Какви, впечаток ако нема- дека се помалку и помалку има такви Се работи. сеќаваат повозрастните Бреговиќ кога свиреше на площадот. Одамна Ет. беше има 5-16 години сигурно. Да. Знаеш, нема веќе многу Поранко е, славија поранко. такви. Порано се знаеше на площад се слави, тоа е дефолтот што вика, значи тоа е основата Зошто площад. да не? Па зошто да Знаеш, не? беше или славиш площад или славиш у некој голем хотел. Од Па- типот, не знам, Континентал или што и да, и одиш таму. Мене јас секогаш супер сум си поминал. Ладно, ќе се смрзнеш, Да. све уред. Добро, ти сега не смееш толку да пиеш заради тоа Пиеш што за да се- треба да искаш да збориш нешто. Еге се опи! Има И мреш! Имаш- Не можеш. имаш Да се извинам. имаш некои бидејќи тие моменти обично се забораваат поради претходно кажано, ама имаш нешто на што се сеќаваш кај што си бил попијан од што треба професионално ангажиран и си вика не треба. Јас еднаш како студент требаше да се игра некоја вежба Аха. на Скомрах и тоа беше собир на оние академии на Југославија. Млад театар. Да, и требаше да се игра една наша вежба, меѓутоа ја откажува, нешто ќе се игра, нема да се игра, и јас се начукав. Скомрах и славење сите академии тука, нема да се игра вежбата, нема да се игра вежбата. Так, нормално, нели? И вика ќе се игра во 12. Аха. Пошто беше ов програма, тоа се креираше по пат, нели? Не знам зошто има некои од тогаш суети оваа вежба ќе се игра, овој ќе го покажеме, овој нема да му дадеме да го покажеме. Значи, од секогаш имало тоа и ајде ќе се игра у 12. Ја кеј ќунка. Излегувам, ај ќе пробаме. Прв пат во живот пробувам на алкохол. Јас, жаре, значи, вака пијан, кој се избориш, па ќе зафрфляш, ма се качи се, види брат, нешто. Ама на сцена кога ќе излезам, прв пат го сватив тоа, како да имам една огромен увијач место јазик овдека. Видиш што викам, и што ми е, бе? И сега вие, господја, и паника еднакво, Да. не знам, и никогаш после тоа, никогаш тоа увијачот више, и стварно пробав, уште еднаш до душа на проба, научен текст, најверојатно мене ми се блокира мозокот кога ми и не можам да го изговорам. Може баш дека е научен, а да ти дае некој демек да правиш. Не, да импровизирам, не е никаков проблем, ќе се снајдам, мада, Да. знаеш, као, се познава бе, тоа, кога си пијам, да не се само ти мислиш дека не се познава. Само ти си единствениот што викам, ништо не ми е. Супер бројде? Што ме гледаш така? И тоа е убаво. Ја не знам што има на луѓе. Мислам и тоа е. Така и престанав да пијам кога сум на сцена или пред. Може, значи талентин, тоа го викаме тремалин, една, онака малце, да те загрее. И тука ми е мене границата. Сега секој си има своја граница на талентин, разбираш? Ја стварно признавам, некој може да си дозволи малку повеќе да излезе, но според мене се познава секој. А нови години и алкохол? Како Бидејќи другачи? алкохол за нова година има. А како другачи? Замисли нова година со безалкохолен. Замисли. Безалкохолно пиво, безалкохолна ракија с краја да е. Значи, Такво богохулие не се случи. Подобро да нема. Бласфемија. Бласфеми. Така да, нормално со алкохол. Тоа порано, сега е нова година, со све. Има репертоар. Лепеза. Новите времења се донесаа нормално, нели? А кога сме кај тоа, како изгледа сега идеална нова година за тебе? Па, види, Знаеш, да би можел да си ја направиш онака во рамки од пола саат, од 8 до не знам колку, да би па била не може идеална. пола саат, само летот е 2-3 сата. Каде? Било каде. Така? Абе, добро, сигурно дека сега би ми се допаѓало или е едната варијанта. Како беше тоа? Каде за нова година? Па вика на Малдиви кидеме, а вие дома. Па нема поубаво. Па нема боле. Едни. И Ти на Малдиви, ама од дома нема боле. Да. И од прилика мене некако ми е така. Дома ми е најдобро, морам да признам. Најверојатно годината на производството си го прави своето. добро. Но добро, и духот. Од друга страна,
не знам, некако не па и посветувам до толку внимание. Побитен ми е летниот одмор, да речеме, од нова година. Добро, убаво си кажете, ти си сакаш да наздравиш, ама не околу тоа се некоја фама. Да, ворете да го прославиме. Не пишуваш оние како ги вика. Јас реално ние и мало славија интимно правиме и на 13. И за стара нова година. Така, да. Па мене тогаш ми е реално новата година затоа што ќе повторам пак, значи прво треба да е Божиќ, за да се одбележи нели тоа и тогаш да дојде новата година, раѓањето Христово. Ако не е така, тогаш е обратно и нешто не е во ред. Така. Само тоа. Кога беше мал во детството, се почитува христијански вака обичаи или помалку? Не, многу помалку. Јас сум роден во Југославија. 1967 година. Значи, во време на процватот на комунизмот, така. Дете на комуниста, чија што мајка секој петок постела. Тоа е графчето во петок, тоа било закон. И дека доаѓал поп колку требало таму во текот на годината да освети вода. Стариот си излегувал од дома кога ќе дојдеше попот, он си е нели комуниста, не верува. Ќе си до дома. Излегувал ти, како вика мајка ми, ја тој ден крстам вода, ама тебе китката од која сака страна нека ти е ставена на уводот. И никаква членска книшка и некако најверојатно заради тоа сум имал и неколку показатели, плюс тоа во животот ми се потврдило дека неговото постоење е тука, дека интервенциите негови се тука. Така. Што во мојот живот. Постои нешто надвор од нас повозвишено. Сигурно немам тука и не морам да видам, баш заради тоа верувам, бидејќи нели, ако видиш тоа е наука, а ако не видиш а веруваш, тоа е вистинска верба. Да. И така да мислам, расте во време кога не беше популарна црквата, кога беа забранети дури и крстења на деца, крстен сум во црква, исто. Некако само си дојде тоа. Немам баби да ме восцркуваат, обично бабите ја пренесуваа верата, кај нас ја пренесувале, мислам дека тоа и понатаму иде, как на тој начин. И кај мене е некој собствен избор. Па и ти си постиш, исто така? Сега сум моментално во божични пости со Господ напред, се надевам дека ќе ги истерам до себе. Мислам, да, и благословени пости на сите кои што постат. Мислам, тоа е некако прекрасно. Чистење. Да, и не само на телото, туку и на умот. Треба да се прави од тие причини, а не од некои други, од типот да ослабам или не. Не, за тоа си е фастингот тука, нема проблем. Фасти, си аутофагија тоа, како се вика, кето, ето, имаш разни. Има разни. Тоа, да. Ова е нешто. Но ако го друго. правиш ова, да го правиш заради... Па има луѓе кои се здебелуваат во пост, не е дека не се видело случаеви, има и такви. Така. Не е таа намерата, не ми е целта таа. Минатава година како ти помина, по што ќе ја паметиш? Што е 2023 посебна, по што? По многу патување и многу работа, супер, тоа. Ќе ја паметам по тоа што ми недостасуваше можеби театар на некој начин. Добро. Па влетав како замена во една представа Ничија земја во Македонскиот народен театар на местото на Никола Ацевски, колега кој замина од театарот од Македонија, за жал замина. Ќе ја памтам по сите гушкања преградки со децата, бидејќи за мене не знам како ме води некое правило дека ниту една средена соба напишано домашно, не знам, било што друго што е облигација која се наметнува нема да се памети во животот, ќе се памтат сите бакнежи, преградки и гушкања со децата, со своите блиски. Најверојатно по тие излегувања почести надвор и поседење по 20 по месец дена, по 3 месеца надвор, кога ќе се вратев желбата уште повеќе ми се мултиплицираше и ќе памтам баш по тие среќни моменти кога се враќав дома и бев повторно со своите блиски. Сега ајде ни обясниш малку за таа динамика, бидејќи живееш, како што кажа, еден подолг период доста интензивно патувајќи, бидејќи си ангажиран, речи си цело време низ регионов каде што снимаш. Строго во Србија. Строго во Србија, добро. Да, не низ регионов. Каде Бугарија не. Големи, да. Големи проекти. Како ти е еден месец, да речеме? Знаеш да си по половина од месецот во Србија? Па лани живеев година дена,
8 месеци во континуитет. Во континуитет, без да се вратиш? Па не вака по 3 месеци. Тоа да Значи некаде околу 9 месеци, по 3 месеци работа, месец дена пауза. Некако така ни се фаѓаше. Снимав прв пат во животот ТВ новела, оние по 290 епизоди, која Хуан Пабло ќе свати дека сам на себе си е брат, чичко, тетка и дедо. Добро. Српска. Добро. Затоа што не беше толку за нели со солзи, него беше модерна за телевизија. Излезена е? Да, заврши. Фала му на Бога. Добро. Не се емитува повеќе. Немав таков формат снимено, до тогаш, мислејќи, уствари паралелно го снимавме Авионџие, Добро. кој што направи 8 сезони. И се репризира често. Не, 8 сезони по 40, таму 320 епизоди снимив. Јас пожелба да снимам нели да видам како е тоа кога снимаш. Добро. Колку треба да се одржиш во температура, колку е тоа возење на ликот година, дена. Да. Бидејќи ние снимаме по 3 месеци максимум, тоа е прилика да речеме, или Така да им опишеме. 90 дена, 60 дена го завршуваш. И тоа е еден проект. 3 месеци е и ретко. Серија, така е. Зависи ако има опашки и временски услови, ако те продолжат, нели, вис мајорот, ако ти го поремети планот, тогаш може да стигнеш до 3 месеца, инаку и за 60 дена се завршува. А ова? Година ова трае, да. И супер ми беше како искуство, меѓутоа, значи, не би го направил пак. Глумачки, многу помал предизвик е? Од актерски аспект збориме. Па не. Подеднакво е, зависи. Него маловажуваме, значи као да ме. Па ти нема врска, тоа е тоа. Ти си ти, така. Тоа Добро, исто се посветуваш, сега било сапуница или не знам, апсолутно. некаков. Текстот мораш да го научиш, мораш да го изанализираш, мораш да го одржуваш тој лик да биде таков да изреагира, не можеш како рефлектор да стоиш и да говориш. А продукцијски чувствуваш во такви проекти повеќе дека на лента се работите? Како не? Со 3 камери, отприлика снимаш и ти нема, многу е пократко времето на снимање. Со тоа што е на една сцена, да речеме, ако сега снимаме со една камера, така? Потоа е раскадрируваме сцената, крупњаците за тебе, па крупњаците за мене, па тоа трае, нели? Овде вака, еден широк мастерот, една камера на тебе, една камера кадри, на мене. Не се некакви групњаци или нешто. Веднаш, па какви да се решават со 3 камери, троплан, двоплан. Нема потреба од резови, нема потреба од ајде сега твоите реплики. Многу помалку враќања и воглавно е студио. Е тоа е единственото убаво, морам да признам. Најслично како Friends, да речеме, што биле низ годиниве, тој тип на серии и се тоа, каде што во студио е поставена. Вака како ние сега, публиката си е тука со пауза, кафе, ручек, доручек, вечера 12 сати и така. 12 сати, скоро па секогаш. Многу ми се допаѓа. Многу ми се допаѓа кога ќе дојдат статисти на снимање на Добалчак, тоа беше евидентно. Добро. И сега доаѓаат Света таму во Битола, кој бил знае, припек еден огромен 40-50 температура, ужегнало, луѓето доаѓаат среќни на сетце на филм, ќе снимаат, вадат телефони, се сликаат, цак, може селфи едно, може како не може, ајде, так, ваму селфито. Цел ден трчаат душички, така, навака, се чекаме на тоа железничката учоја, ама ти си некако истрениран, како да ти кажам. И од време на време сега реални да бидеме, имаш и можеби некое сунцобранче да ти стават. Трейлер тешко да ти донесат кај у Македонија на сет, али да речеме сунцобранче, они се цел ден така жедни, гладни. Вториот ден помалце вадат телефоните. Некој ентузијаста може да се сликаме и се сликаме. Аби стварно е вака, цело време е вака на филмо. Викам што па вака трчај по 12 сати се снимам, ова. И така, и третиот ден никој не го вади телефонот. Јас. Може да се сликаме, викам. Развој на паца има, значи, од првиот ден е ваков, вториот ден е ваков, третиот ден е више неќе да се слика. Тоа е секунда видено на актерот. Тоа е тоа. Он ќе си отиде, завршува, ти остануваш уште 20-30 дена да снимаш. Да, сите мислат дека не ми е јасно зошто сите мислат дека филм се снима за 2-3 дена. И дека тоа ништо ние доаѓаме, окей. Ај, опа! И тераме.
углавном се разочаруваат. Па добро, би го убило и гламурот, тој сексапилот што го има филмот како уметност, да би сите знаеле колку е тоа досаден и мачен процес. Не, еве на пример, јас тачно знам дека како и секој што снима филмови што работи, па и ти, и ако еве не снимаш, нели него работиш тоа, дека во оној момент кога вампирот оди на кај човекот, пред вампирот има луѓе со камера, еден со микрофон, вака што прави и се движат на насот. Значи, како и да е, ама не ми се разбива магијата. Јас го гледам и го доживувам, така он ја прескокнува рампата. Да. Не си дозволувам тоа што знам за нешто да ми ја убие магијата. Да. Или дека не знам кога е најнежната сцена од позади. Има 200 души вака што ја гледаат сцената и некој на крај каква готи да е љубовна. Стоп! И окей, уште еднаш ова идеме, ајде од почеток и ти пак од почеток. И ти пак од почеток. Ама кога ги знаеш сите овие работи, не знам дали тебе ти се случува тоа, за нијанса малку смета во уживањето кога ги гледаш готовите производи, зашто цело време мислиш, аха, за ова светло да испадне вака, знам колку мака е вложено за да се направи. За тоа си го гледаш 2-3 пати филмот, така? Така? Си знаеш. Си знаеш. 2-3 пати ќе си го пуштиш. Имаш филм што можеш да го гледаш пример повеќе од 5 пати и исто да уживаш како прв пат или не ти се случило? Не мора наш да е. Не, наш конкретно да, апсолутно, зашто да не или светски. Знам како студенти дека Коса у една година мислам дека го изгледавме преку 150 пати као класа. Хер мюзиклот тој? Хер мюзиклот Коса, да. Преку 100 пати една година као класа го гледавме, толку бевме навлечени, мислам на памет знаевме сцени, песните, сето тоа. Што го разликува од нормален филм? Од нормален филм што го разликува, што е дефиниција за едно време, дефиниција за една земја, за Америка конкретно, што е направил човек што воопшто не е американец. Така, Милош Форман. И така, преку музика пратени најверојатно едни од посилните пораки за мир во светот. И преку приказот на војната и незината бесмисла и не знам, уништувањето на една младост. Добро, тоа се гледа дека е многу јак проект, после станува и бродвејски спектакл и така натаму. Тоа е супер филм и за денешниве генерации да го гледаат, за да сватат нели некои такви поинакви вредности кои што денеска се губат сега. Така. Ќе се вратиме на овие работи, сакам да спомнам за да имаме време да посветиме повеќе на една убава работа од оваа 2023 што поминува за тебе, а тоа е актерското студио Михајловски. Да. Заедно со Александар. Како доаѓа до таа идеја? Имав порано, на времето со Микич имав студио. Имаше во едно балетско студио на Зоја Велеска, тоа е на Зоки Велески, покојниот сопругата, прима балерина на македонскиот балет. Колку траеше? Па не година дена, прилика бевме таму, после тоа немавме свој простор. Предавав низ некои такви школи што се отвараа, ме вика повеќето како гостин предавач. Како маркетинг, така ми рекоа дека ме викале као маркетинг повише било за да им го изрекламирам студиото, но елем не е fair enough, така е. И сега после тоа цело време се мислев, барав простор, во еден период сватив дека ги има многу и дека е време и јас да отворам. Навистина во моментов знам за едно 7-8 такви студија, тоа е заради тоа што отваравме, па дознав дека има, иначе не би знаел најверојатно. И така, дознав, решив, убаво е да се работи со деца, не сум горделив, тешко на оној што мисли дека е спремен да подучува некого, нели нешто. Тоа е многу самобендисано, но да сподели некое знаење со некого, за мене е нешто друго и да им понуди при тоа на децата малце култура, уметност во ова време кога се нудат толку многу лоши работи кои може да те застранат на патот. Мислам дека ова може да биде едно како и спортот и ред други убави нели активности да им помогнат на децата да се најдат себе си. При тоа ова студио работи на тоа да ти се подобри дикцијата, да ти се подобри размислувањето, креацијата, да се чувствуваш посигурен, самодоверба да стекнеш. Како дете што поминало низ такво студио, ти знаеш како тоа. И тоа какво студио? И јас. Ти си од најголемиот расадник на македонската телевизија. Да. Јас сум од пионерскиот дом на Куманово, повторно еден расадник од кој што излегла Оливера, колешка новинаркава,
не знам, еве јас и некои други луѓе битни за Куманово, кои денеска се бават со театар исто таму во Куманово. Тоа се многу повеќе од школи. Така. Знаеш, кога ќе Тоа речат е нешто што денеска ни недостасува. Само така, школа актерска, тоа е многу повеќе. Јас ги велам расадници, буквално расадник така. на и нешто сродно ќе се изроди од тоа, нели? Баш така, ама те прави многу повеќе човек од тоа што те прави актер или така. новинар. Тие алатки што ќе ги добиеш таму во тие студија ти помагаат понатаму не само да бидеш на сцена, него и надвор од неа да се снајдеш како човек и да функционираш по некои принципи. Овие знаења како ги ставаш во функција сега? Знаеш, знаејќи каква тежина има и сето тоа, знаеш како се подготвуваш, како ја правиш програмата? Види, програмата е многу едноставна, затоа Има што деца од најмали да спомнеме, значи така, има и 5 годишни. од 5 до 9 ми се групите, така. од 10 до 15 и имам Добро. уште една трета група која е од 17 до 33. Така, добро. Значи од прилика некаде има дури и повозрасни луѓе доаѓаат не да биде актер, туку са да развие некои алатки кои ќе му требаат во професијата која што Тоа е добро и за менаџери, и за луѓе кои што организираат други Во луѓе. првото студио доаѓаше еден дечко од правен факултет заради говор, нели, заради ораторски вечери и такви работи. И како ја правиш програмата, знаеш? Види, Како програмата, одлучуваш? програмата е прво секое дете има свој посебен виолински клуч. Тој виолински клуч треба да се открие кај секого, нели? Не функционираме сите исто. Да, се дава еден систем по кој што треба да функционираат сите, но не секој од нас има исти пристап кон него. Една иста патека за формула ја возат професионални возачи, секој од нив различно со различно време. Просто и едноставно. Значи, на секој дете треба она што е карактеристично за него да му се гаи, да му се развива, посебно ако е тоа, не верувам, таму мислам дека има само добро во една одредена возраст. Потоа животот, нели, малце не прави и лоши, меѓутоа овдека се работи за игра. Мислам дека Факултетот за драмски уметности е еден од ретките во светот каде што главниот предмет му се вика актерска игра. Тоа значи да се играш. Тоа значи на 56 години да се играш кога ќе застанеш на сцена, што мора да признаеме малце тешко, нели? Сериозноста ти наметнува да бидеш обременет од животот. Да, сега не треба вака да се однесуваш. Затоа на нас ни е простано, нели, многу работи на глумците ни се простани преку игра. Нормално е сето тоа, инаку програмата е таа што јас сум ја завршил на Факултетот за драмски уметности, тоа што сме го прочитале по книгите, собрано од неколкуте 7 системи кои што постојат во театарскиот свет, сублимирано, симплифицирано за најмалата група, нормално за средната група на малку едно поинакво ниво и едно од најсериозните нивоа се овие возрастните, каде што пристапот е навистина со многу поголеми очекувања, барања, бидејќи таму треба повеќе стеги да разбиеш. Секој човек кога ќе се роди, кај нас жаре е спортиста и уметник. Просто и едноставно го докажуваат тоа. Ти толку пати да паднеш, кога ќе почнеш да одиш, 50 пати да паднеш на газот и да стануваш и да пробаш да се качуваш, 70, 100 пати, тоа мислам ретко кој од нас денеска ќе го направи. 3 пати ќе паднеш и ќе кажеш ја не излегувам надвор. Така. И да можеш на таа годишна возраст да замислиш дека над тебе летаат диносауруси, дека од едно обично моливче станува меч, дека собата доле со лава е подот или е вода што ќе те одвлече. Тоа е уметност, тоа е уметникот, тоа е акторот, тоа е креаторот, тоа е режисерот, тоа е драматургот, не знам како го сакаш наречи. Ова морам да ти признам е многу благородна работа, знаејќи што значело и за нас во детско драмско студио Софија Гогова Врчаковска и слично. Знаеш, сега ти си во една таква позиција и претпоставувам дека е и тешко во исто време колку што ти е и предизвик и убаво на душата и така натаму. Одговорност е. Значи голема одговорност е. Ти знаеш како е тоа поврзување таму во таа екипа. Ти знаеш како е наставникот не е само тој што те учи. Прво јас не ги учам да глумат. Ние ги учиме да размислуваат како актери, а така што кога ќе глумат на свој автентичен начин. Нема да бидат ничија копија. Ќе бидат баш свој. Так. Ако јас ги учам да глумат, има голема опасност да они почнат да ме имитираат мене, што е многу лошо.
Значи, Доста еден Тони Михајловски. не, мислам. Замислиште 10. Абе, јас сум четириполарна личност, не е еден човек сега, ќе влезе другиот, не се. Се менјаме со колегите. И малце е еден, ја да бидам искрен. Меѓутоа, знаеш како, тоа е стварно голема одговорност, бидејќи ти превземаш и некои други работи за нив и па тоа на крајот на краиштата, нели, образованието е сила, образованието е моќ, но никогаш не го завршија во овие кампањиве политички дека а моќта значи одговорност. Да, апсолутно. Точно тоа што нас ни недостасува, јас мислам дека 30 години не видовме еден грам одговорност овдека кај нас. И баре и време, бидејќи ти не ги гледаш плодовите на твојата работа од денес за утре во ова, туку ќе ги видиш тек за години. Па имам јас во првото студио со Микич, таму беше со Александар Микич, ученик беше Александар Михајловски, кој денеска е актер. Еве, да речеме... Поприлично успешен. Така. И тоа поприлично успешен во својата кариера. Така. Таму беше еден Иван Калошев, дечкото кој во Стара Загора е главна звезда во театарот, таму дипломираше. И неколку други деца кои се занимаваат со актерство професионално. Што за мене е голем успех како студио, да имаш четворица од, не знам, од 15 души, четворица да ти бидат денеска колеги. Тоа беше претходното студио, ова, нели, што туку започнува и сигурно ќе има и исто големи успеси. Во тоа студио е тој Александар, кој што веќе си има сосема успешна голема кариера во Македонски народен театар. Да. И е твој син, нормално, за тие што не знаат. Како се дели, како сте поделени? Еден прави едно, друг прави друго, како функционира тоа? Апсолутно, и двајцата, мислам така е... Немате поделени групи, верувам, туку двајцата посветувате... Заедно сме, он има свој систем, јас имам мој систем. Значи, деца добиваат од двајцата. Така е, и тоа има поточно баш школата, дека они треба да направат трет свој собствен систем. Так. И ќе ги препознаат и другите како имаат начин, бидејќи рецептот за правење на емисија за жаре еден на еден го знаеш само ти. Секој друг кој би дошол овдека да те замени во столчето, тоа не би било веќе тоа. Значи, автентичноста и системот до кој стигнуваш да го правиш ова, го имаш само ти, без разлика, и секој има свој. Да. Без разлика дали постои некој унифициран, така? Да. Тој унифицираниот се почитува, правилото се почитува, но она што го плетеш внатре е тоа што само ти и само ти го носиш со себе. Така и тоа гледаме кај децата да го развиеме, да изградат свое, нели, некое гледање на театарот, свој начин на интерпретација и со тоа му помагаш ти да биде он да стекне самодоверба. Кога ќе искреираш нешто, знаеш, ќе созидаш нешто, ќе исчистиш нешто, ќе тргнеш па се вратиш да го погледнеш, нели, онака што и да е, тоа е некое убаво чувство кај човекот, најверојатно. А како Александар ја градеше самодовербата, сега ќе те вратам наназад, нели, и во негово детство, имајќи предвид дека сепак чевлите што треба да ги пополни се поприлично големи и тешки. Не е лесно да си актер, син на Тони Михајловски. Па, не му беше лесно, некако издржа со тоа, супер се избори. Сигурно дека бил товар кој што го сопкал многу повеќе него што го бустал. Мене, ја не сум човек кој што ургира за работи, кој што сака да направи шорткат. А нити па си го терал да биде актер? Не, само негова одлука беше. Ме изненади, мислевме дека ќе биде војно лице, нешто полицаец, војник, пилот, нешто на така. Тотално отиде на друга униформирана дейност. Да. Дојде на 17 години, рече јас сакам да идам на факултет за драмски уметности. Јас му реков, може, под услов само јас да те спремам. Ако може јас да те спремам, го спремав. А имаше потајно се надеваше дека ќе дојде тој еден момент. Знаеш, веројатно има дел од тебе што сака он да стане поголем актер од тебе. Јасно, јас го видов тоа кај него, што поседува он како талент на денот пред приемниот. Имавме една ситуација кај што нормално он дојде со ненаучен текст. 18 години таму колку има малиот. У тој период дојде со ненаучен текст, односно така малце лабав. Сватив дека не е фокусиран, фино си спокаравме, многу си спокаравме. Се донесе он себе си во една агрегатна состојба каде што ми беше точно тоа што му требаше за монологот. Во моментот на кавгата, тоа е професија, му викам сега почни го веднаш монологот. И он ме гледа вака, викам сега веднаш почни го монологот вака, го почна монологот, го кажа, влезе во тоа. Така научи некое отварање на врати, привикување на состојба, повторување на истото. И само му реков дека
утре ако го направи ова на факултетот, ќе биде примен и стварно го примија. Така. Да. Но е многу интересна работа ти, нели мислејќи најдобро за него и за неговата иднина, сакаш да му го пренесеш да би можел автоматски, магично, сето свое знаење и искуство и така натаму, но не можеш. И треба да си свесен за тие моменти. Знаеш, и малку е предизвик да не претераш, па во било што, во строгост, во барање премногу од некој и така натаму. Не сум ја таков родител, не. Кај мене било, например, ало, стани у школу, треба да идеш. Да, сега ќе станам. Ало, стани у школу, треба да идеш за 10 минути. Третиот пат, ало, стани, треба у школу да идеш толку и толку е саат. И толку е. И се буди он од 10 саат. Колку е саат? Што е ова? Викам, па те будев 3 пати, викам. Толку беше. Па како, зашто не ми треба? Од мене толку. Нема тресење. Со тоа што утре дента, ало, стани у школа, треба да еш тинко на федер, пошто знае дека третиот пат или после третото станување, пошто нема, знаеш како, спомни, не инсистирај. Така. Ако е човек ќе разбере, ќе се разбере. Јас така мислам дека што би рекол една легенда на македонското политичко небо, на човек со сила можеш да му земеш, не можеш да му дадеш. Или обратно беше. Или обратно, не, збунец сум, со сила можеш да му земеш, не можеш да му дадеш. Сега сте партнери, нели, во студиото, чувствуваш дека врската ви е, пример, многу по блиска, длабока. Од секогаш ми била... Не ти е само син, ти го е син и колега, па сега син, колега, партнер. Јас секогаш сум се трудел и со постариот, и со помалиот, и со Александар, и со Максим, и со Матео, да изградам... Со внукот. Со внукот, да. Добро. Да изградам една другарска линија пред све. Што значи тоа? Па тоа значи дека ти по дефолт си му најдобар другар на своето дете, затоа што никогаш во животот нема да го издадеш за 3 работи. Тоа е жена, пари и позиција. 3 работи заради кои ќе те издаде секој втор другар, ако не и секој, што те обкружува. Значи, родителот никогаш своето дете нема да го стави на второ место или, не знам, да го тргне пред себе си. И затоа ти си предодреден да бидеш покрај тоа како родител и другар. Имам чувство дека 50% од она што јас се обидував како пораки да му ги инсталирам во главата како вредности, зависе од мене, 50% некако секогаш беше од Господ. Дека онолку колку што јас го чував, толку па и Господ помогна да го чува, бидејќи не си секогаш со своето дете присутен 24 часа за да можеш да бидеш некоја закрилница, толкава и да никакво канче да не падне. И така да јас од мали нозе ги учам да бидеме другари, бидејќи во еден момент, колку и да си ти строг, доминантен алфа, годините прават смена на власта. Не можеш ти, ако не направиш респект и почитување, што е, цел живот ќе го тепаш, ќе го караш, со сила ќе ги решаваш работите, таа сила ќе истече, ќе те снема, ќе бидеш ветрушка на патерица која се движи. Значи, ако не си направил почитување и другарство, тој тогаш, не знам, помали се шансите да те крене кога ќе паднеш и да биде твој заштитник, бидејќи тоа е, нели, се врти тркалцот. Кои се некои мини, не трикчиња, него мини некакви тактики што сам со себе си ги имал за да го постигнеш ова? Од кој аспект? Ќе дојде да ќе ти каже нешто што не сакаш да го чуеш, ти да му залепиш една пример, но сакајќи да си најдобар другар и нели да има доверба во тебе, треба да си гризнеш јазик и да не повишиш тон за утре ден, да има пак доверба, да дојде да ти се довери. Единствено што сум им кажал, немој да ми го одземеш зборувањето. Значи правото на зборување не можеш да ми го одземеш. Има да ме седнеш, има да ме слушаш. Ке ме слушаш. Значи не знам што да е, како и да е. Имало разни ситуации, доли понекогаш и мислам, не знам, ако ти кажам 2-3 пати немој пинот да го сгрешиш, нити пукот затоа што телефонот ќе се блокира и ако ти идеш у соба и го направиш тоа да видиш дали стварно ќе се блокира телефонот. И доеш и викаш, абе тато се деси нешто со телефонот. Што се деси бе, се блокираш, Пао, телефонот од зид, сега викам, немаш телефон. Нормално, утре дента ќе му купиш втор телефон. Да, не сум добар, можеби, пример за родител, не сум најдобриот татко, сигурно, но односот што го имам изградено со своите деца мене ми се допаѓа. Секогаш и многу сум искрен. На своите деца им имам кажано, односно сходно на годините, што се ми се случувало во животот. И дека не сум гаталец. Не криеш? Не. Па нема, затоа така ги спуштам и бариерите од нивна страна. Ми доаѓа, ми вика на 13 години, сакам да ставам Пирс, постариот, Александар. Да.
мајка ти ќе не пробуши, цели со пирсови ќе не направи. Значи нема со онакво за шајки ковање ќе не закова. И сега што да правам? Океј, а сакам, морам, сакам, држне. Океј, важи, нема проблем. И сега, ќе остане кај мене едно, мало, колку треба да зарасне пирс? Па брат, едно 13 дена. Па едно 2 недели ќе остане кај мене Александар да поседи. Важи, не е проблем, ајде, чао, идеме. Так, се бушиме. Држне дај, се криеме. Мајка му го барам, не може да збори. Еве го гишета кучињата пред зграда. Добар, супер. Супер е, одличен и у школа иде. Не бегаме, го носам секоја сабајле иде. И такви ќе зарастев. Не такви фори ќе правиш како татко. Тетоважи ќе криеш. И секогаш инсистирав. Добро, викам, сега сокривме. Меѓутоа месец дена помина, сега мораме да кажеме. Така. Ама не, сега мораме да кажеме оти јас ова не можам да живеам, не можам да како да функционирам. Да. И ало, слушај, вака и вака, немој да се љутиш, кога ќе почнеш, нели, со немој да се љутиш, тоа е најопасното. Ама Алек го стави пирс на јазик. Каде? И така да, мислам, ти викам, некако секогаш се однесував заштитнички. Икон постариот, икон малиов, икон ова најверојатно мало внучево со него, што него бетер ќе треба, мислам, мене ми е должност како дедо да го разгала. Аха. Да, не, тоа е моја света должност. Така гледаш, значи, добро. Тука ќе влезем у конфликт со Александар, тоа сум сигурен. Така да мене... Улогата на дедото е тоа. Да, друго е. Сега за празници, знаеш, обично прават истражување за празници и овие што се on demand платформи, Netflix, HBO, едно друго, многу рипаат нагоре, бидејќи луѓето си се дома, убави периоди си се семејни и луѓе многу гледаат. Си мераклија на такви работи или серии? Да. Јас да, зашто не, мислам како не на Netflix сум. Почесто HBO некако ми падна откако го земавме тоа Netflixот, ми падна под второ сега, малци им е покомплицирано менито, човече. Се ајде влези ваму, барај. Ваму поедноставно. Па ќе ти ја даде само не, ова ќе ми даде само епизоди, само не знам трейлери ми дава. Ова е так, влагаш, срчот е поедноставен, мада мислам се и немам толку време кога сум на снимање. Обожавам да гледам серии у кои што играм ја. Неам изгледано, не знам неги. Не можеш да се гледаш, не. Не може. Ја не знам другите како можат. Како да им го објаснеме пример тоа на луѓе, еве, знаеш? Ти знаеш дека прво не дека тоа е лошо, знаеш дека е добро. Знаеш. Види, ќе изгледаш, ако се 10 епизоди, 2-3 ќе изгледаш. Ма не, ја мислам не. Да, ама со истанување. Значи, не си комотен, си ти поише да слушаш као турска серија од Куина. Али не цела. Не, мислам, евентуално, знаеш како, некојаш мора да се деси тоа за да знаеш од професионален аспект. Да, во која цела слика, во големата слика каква е и што си ти, кој пазл си во неа. А да не останеме должни да им препорачуваме примереве, сега следуваат празници, ќе си бидат дома. Па ја види, препорачува Тони Михајловски. Што да видат? Не мора па и серија да е филм нека. Мислиш што да видат домашниве, српскиве или било што е? Е од Netflix, нека е нешто што тебе лично ти се допаднало последниве 3-4 месеци. Не, немам последниве 3-4 месеци, немам гледано, тоа ти викам, мене е некако од август, откако е тргнато ова снимањето на двете серии, во моментот се снима Константинов раскршче заврши, или крстосницата на царот Константин. Да. Односно за неговиот меч и за Немања Лукич, за српскиот вампир докторот, што се излечил, нели, од тоа што бил заразен со вирусот на вампиризам. Со вампирлук. Да. Вампири и вукодлаци. Тоа е приказната. 44-та се случува во Ниш. Немци, партизани. Интересно, така? Баш интересно. И Сумпоре, втората серија, која е историска некаде после Тимочка буна во Србија 1870 и нешто, сега дека не ме фатат за збор. И немам ништо изгледано. Претходно што гледав, последно како серија, па морам да ти кажам, се навраќам
Значи Blacklist, Ако. нели сега кога избација пред едно 7-8 месеци нови епизоди. Добро. Тие почнав да ги гледам, не ги завршив. Homeland многу ми се допадна. Мислам дека беа 3 сезони, така нешто беше. И повеќе. Може би и повеќе. Скоро, уствари цела Фауда. И беше нешто најсвежо што го гледав, тоа е да речеме пред година дена отприлика. Така излезе и првата и втората сезона. Како израелска верзија на Homeland. Да, многу ми се допадна Spy со Саша Барон Коен. Минисерија. Игра тој 3-4 епизоди. Да, тоа е вистинска приказна. Да, врвна. Многу добро глуми човек. Да, La Revolution многу ми се допадна, тоа е за француската револуција. Добро. Бонапарта е едно? Да, не, Луис 16, Робеспиер кога доаѓа и тоа е интересно, го менуваат концептот на француската револуција, сите благородници се вампири. Ајде. И живеат вечно, освен ако не им се отсече главата. И еден од тие што ја заговара нели револуцијата е и доктор Жозеф Гилјотин, кој што ја измислил за побрзо сечење на главите, всушност не е заради социјални, јадете колачи, лебови, туку дај да ги трнеме овие вечниве. Плава крв, тоа е, они имаат сина крв и тоа значило уствари сина крв. Не може да умрат ако не им се отсече главата. Ми се допадна и углавном ги гледам на француски, на израелски. Да. Многу ми се допаѓа титул, мислам колку што можам англиски фаќам, нормално, меѓутоа го осеќам динамиката. Физички не можам да гледам кога има липсингот бега и нацинхронизација. такви работи, така да. Тоа е нешто жарешто гледав, да речеме, не знам. Вчера го изгледав екзорцизмот на папата, ничим изазван со како се викаше колегава што го игра Гладиатор? Расел Кроу, да. Си го гледал? Не, филм или серија? Филм. Екзорцизмот на папата. И он игра еден Габриел екзорциста. И тоа е, мислам, така хорорче, нешто така. Хорор, да. Ете, тоа синоќа најсвежо нешто што изгледав на HBO. Браво, фала на советите. Што да гледаме. Имаат се повеќе, нели, се снима во Србија, тој бран веќе трае. Не е ни баш да речеш од скоро, него веќе тера колку, можеби 10 години. Па еве, у последните 4 години знам дека направија, јас колку снимам таму 5-6 години сум скоро па стално. Да. Например, првата година снимија 32 проекта, следната 38, 42, лани снимија 50 проекти. Оваа година чекаме да видиме колку. Ама сигурно ќе се над 70. Наскоро, па мислам да. Многу беше убаво кога видов едно интервју, тоа мислам дека го кажував за време на короната, локдаун и такви работи по 95 сата. Интервју им прават на луѓето низ Белград и како поминавте у локдауните, вика благодарение на нашите домашни серии, некако и мозокот си го одржавме, гледавме приказни што ги разбираме, изгледавме све и што е гледливо и што не е гледливо, бидејќи нема што да правиш. Така да некако ете на тој начин тие пари што Телекомот таму ги дава и лотаријата, нели да се снимаат такви серии, им се враќаат на граѓаните преку не им ги враќаат директно во джеп, него преку серии кои што им помогнале во тие локдауни да гледаат забавни содржини од своји луѓе што ги знаат на свој јазик и така да тоа мислам веќе си ги вратило, има некои бенефити кои се многу бенефитите се многу пошироки. Подобри од колку нешто видливо материјално пошироки и зачувување култура, работење на историски поврзувања со некој идентитет на народот. Работа, ти не застануваат, пишуваат, се раѓаат, се вежбаат. Тоа не прави мојот колку вработувања се. Имаат американски продукции, знаеш колку гостуваат горе. Мислам, може би, да. Уствари знаеш сигурно, американски продукции што снимаат таму, затоа што има светладжи, има 15 екипи за светло, 20, 15 тонски екипи, звук, нели екипа. Да не збориме за обслуга од страна логистика, возачи, сето тоа и плюс ефтини даноци на странците им се исплати тоа да го прават. Тоа што исто Македонија можеби требаше да го прави со тој еден проект кој се понудил дека кој што така полека загасува, но се надевам дека и кај нас некој ќе се опамети барем да го преслика начинот на финансирање на тие. Но колку не чини каскањето, бидејќи тие купуваат со секоја нова година, стануваат се подобри, имаат нови знаења и така натаму. Сега да би сакале да решиме од утре, почнуваме, ајде копираме, можеме се да ископираме и да направиме добар производ или ќе ни недостасува нешто? Од типот, не знам, имаме ли актери, имаме.
Имаме и режисери, Така. имаме и актери, имаме само да ги соберат луѓето, мислам дека може и писатели да се најдат. Добро. Нормално, позади се треба да стои финансиската конструкција која е многу битна, нели, да го направи тоа, и квалитетот на луѓето што треба да се ангажираат на крајот на краиштата. А ако нешто немаш, можеш да го увезеш од страна. Можеш да откупиш било каква франшиза за нешто, па да го преадаптираш. Мислам, начин има да се направи нешто проверено квалитетно и тоа да биде. Што би направил? Јас Си размислувал сигурно на оваа тема, не дека многу сериозно можеби, ама еве да можеш серија да направиш. Знаеш, има буџет, волна е државата да инвестира. Што би снимил? Јас имам една Кој серија. Жанр би е на мене од прилика, не знам, условно ќе го наречеме тоа комедија. Добро. Ајде да речеме дека би сакал, имам една серија која се вика Холивудски брат, која нормално треба да се стави на хартија, во која што јас и Игор Џамбазов се глумиме самите себе си. Добро. Значи јас сум Тони Михајловски, он е Игор Џамбазов и приказната е дека сакаме да снимиме серија. Баш тоа е серијата. И кај нас, и која никад нема да се сними. Нормално. Серија за снимање серија. Све кај нас, али од утре, од понеделник почињаме, пишуваме, снимаме. И тоа од прилика некако би било тоа што мене ме интересира. Нормално за деца, мислам дека тука многу ги осакативме генерацииве. Пред 5 години се сними првиот игран детски филм. Македонијо, кај си закала. Значи, 33 години еден игран детски филм и благодарение на Цаци Паковска и незината продукција се сними Тин Камп и мислам дека тоа е нешто ретко. Таму играш и ти? Таму играв и јас. Нешто единствено што ги третира децата и тинејџерите во оваа држава и нуди некоја со дајте музика и со Тин Камп, значи две различити групи. Така. Што треба да стават прст на глава да се замислат многу. Без тоа Биби, Боби и не знам. Имало, од секогаш имало. Значи да не ти знаеш, барем сте учествувале, па имало серии за деца, па имало се правеле и ТВ филмови. Некако тоа престана да биде традиција. Убаво че ти едноставно не се посветува внимание на тоа, како така, да не е важен сегмент. Така се гради публика, така се гради, нели, убаво општество, така децата се усмеруваат, се праќаат пораки кои што сакаш да ги пратиш. Имаме изненадување за гледачите, а тоа е Ана Аплаузана. Браво, Ана. Аничка ќе ни помогне да ја испратиме заедно со Тони новата година. Тони ќе остане тука. Да испратиме старата, да ја дочекаме новата. Јас, Тони и Ана ќе седиме тука до Божик. Така? Да. Да, славете се вие. Ја ќе дојдам на 13 и пак викниме. Уште една новогодишна со Тони Михајловски. Бидејќи ќе имаме уште една. Ова е стара новогодишна програма. Така, а другата ќе биде Божикна. А новогодишната ја испраќаме со еден парти пупер, како се вика ова. Ајде да видиме. Ана, нека е среќна новата година за многу години. Да сме живи и здрави. Среќна нова година. Да помогнеме. Чичка Тони нека помогне. Ајде, фати ти. Ајде. Среќна нова. Да сте живи и здрави, среќни и весели. И се гледаме пак. Еве сме ние онаму каде што не оставивте на 31.12. Како што гледате, ништо не е сменето, тука е публиката. Жената што чисти не дојде. Не дојде. Ние се поминавме убаво за нова година. Така, а и ние не сме се пресовлекле, седиме вака. Што до душа се осеќаш малце ти? Се случувало и порано. Како беше Игор ми раскажуваше оној момент кога на нова година кога си замина? Требало заедно да славите, ама не сте прославили. Најбољи лик на свет. Чао, у 3 попладне. Беби, отидов ја у набавка. Се гледаме. На 31-ви? На 31-ви. Чао, Тончи, комшија, вечер славиме. Важи како, но од кај него дома го испраќаме. Чао. И нема 6, 7, 8, 9 сат. Исклучен телефонот го нема. Доаѓа.
сопругата бивша него, го нема човекот, кај што правиме, ништо што правиме, ништо ќе идеме, ќе се славиме, и си прославивме вечерта. И се врати за стара нова година. И он е како мене, традиционалиста. Така, си ја цени стара нова Старата година. си ја цени. Оваа до толку ја изигнорира. После 14 дена се врати. Има он нејавување дома до 7 месеци, тоа му е најдугачкото. 7 месеци, не знаеа дома кај. И на крај морав да го издадам. Знаеше за сиот период? Јас секогаш знам скоро све, да. Така да нема гајле. Мислам, не сум знаел света на работа, али за тоа знаев конкретно. Так. Треба такви луѓе, треба да се имаат. Така е, така. Честит Божик, најпочетокот е да Така е. посакаме се најубаво на сите. Христос што се не роди. гледате. Христос се роди. Вистина се роди. Многу здрави, многу среќа, Тони, тебе и на нашите гледачи, на нашата публика. Фала ти. Многу исто, радости, да си нека здрав. биде убаво. Многу сезони, многу емисии, многу Дај, сезони, што повеќе, колку ги направи човече. Додуше почна на пола по 2 да ги броиш у година. Малце си ми сумњив. Уп! Туку, ќе почнем те гледам прва, не сум те гледал 2-3 месеца, еве, втората сезона. Кога бе, викам, ја Последната емисија 16. Ти, брат, на ворп си уклучен, дај смали малце горио. Ќе ја заобиколиш земјата у сезони година дена унапред. Со опуштено колку години тераше? Не, на пола сме увек. 9 сезони истеравме за 15 години. 9 и пол. Бев на една локална телевизија тука, Алфа. Мислам да не споминјам, вајде, не е проблем. Па постои таа телевизија. Да, окей, ама не мислам да не се љута другиве телевизии, разбираш? И као бев на пола сезона и толку ме укина и од таму. Инаку, Тони, во овој нов формат на емисијата, каде што снимаме со луѓе кои што се прво заслужни за македонската култура и македонската нација, кои што имаат што да раскажат, затоа и форматот е таков да си зборуваме малце пошироко и со сите нив снимаме по 2 епизоди. Ти си првиот со кој што ја емитуваме втората и намерно решивме да биде Така? една Со по мене друга. Слушај, се сеќавам кога почна у А1, Добро. на едни скалички, ти текнува кај што ти беше десно од вратата со својата емисија, со Део ти бевме гости. Мислам дека тоа ти е Тоа да не беше првото... во Охиз во студиото тоа. Охис, тоа на сајмиште. Тоа ти е првото еден, мислам, од таму тргна. Таа е Така да, првата фино ти сезона. зајаде од тогаш. Таа е првата Веруј ми сезона. се, ова со дупло ово, јас сум таличен некако. Ако, Така да, ако, ќе цепаш ти ова. За 10 години доаѓам. Здраво, седиш ти у фотеља уште долго. Тони, има ли нешто од оваа година што иако се надеваш, знаеш дека нема да се оствари? Мислиш од минатата година? Не, оваа 24-тава. Од 24-та. Ага. Знаеш, има ли нешто на што се надеваш, ама од X причини знаеш дека не може? Па да се подмладам. Не, од прилика, знаеш како ми е вицот, као тројца разговарат, вика, брат, ти што сакаш на погреб, вика, да ти се дове? А он вика, брат, јас сакам на погреб филхармонија да ми свири, вика. Браво, вика. На овој вториот вика, ти? Па вика, јас сакам да ми се деси, вика, Лед Цепелин концерт да ми направат, вика. Тоа ми е, некако ми. И вика, браво. Третиот вика, а ти? Па вика, ја на мојот погреб сакам некој да каже, еј, мрдна, мрдна! Ако веќе збориме што сакам, Што сакам у следната година. Живи здрави, брат. Тоа е ништо друго. Така? Да мрдаме, да не гледаат дека Да сме мрдаме. живи и здрави, Да сме живи и здрави. Се друго мислам дека сами ќе си направиме, ќе се донесеме. И да го отплатам кредитот, бе, брат, зашто да не ете. Уау, знаеш како би сакал да го Големи отплатам. желби. Кредитот не ми се веруе и лизингот за колата. Тие две работи, па многу ли е, бе, брат? И не барам нешто многу, море многу е. ти низ годините си имал и разни приватни бизниси. Така? Сите успешни како што гледаш. Уште траат. Имаш за нешто да ти е криво не од аспект на пари, туку повеќе од аспект ти било нешто мерак да го работиш, ама веќе го нема. Не, например, угостителство.
кога се навраќаш на тоа што си имал угостителски објекти, се сеќаваш со кејф, со мерак и шуба и времења Строго или со кејф, да. Види, во животот почнав да не ги гледам работите како грешки, туку како лекции, многу ми е полесно, нели? Да. Ти кога грешиш нешто, ти се сакалдицуеш, се јадеш себе си. А кога учиш нешто, нормално е да грешиш, нели? Па не, кога учиш нормално е да грешиш, тоа го правиш прв пат, па втор пат, па трет пат. Сега ако многу лекции ако имаш, можеш да се изгубиш у материјалот. Битно е да извлечеш поука од цело тоа. Јас за тие посебно угостителски моменти, па 2,5 години и тага за јук у турска чаршија ја државме. Тројца ортаци бевме таму, ваму бев сам ортак со жена ми до душа, со сопругата, заедно го државме тоа. Супер моменти. Никогаш ништо не заработев, меѓутоа заработев искуство и запознав луѓе кои што најверојатно вредат многу повеќе од било кој пазар, ЕСАП, не знам, штек, било како. Ако треба да посоветуваш некој што сака да отвара таков бизнис, кои се, знаеш, оние американци викаат do's and don'ts, што мораш, а што не смееш? А мораш да ја слушаш жена ти и не смееш да не ја слушаш жена. Кратко и јасно. Види, тоа е може и општ совет за живењето, не само за гостителството. Така е. Значи, мораш да ја слушаш и не смееш да не ја слушаш тие две и почитувај ги и на добар пат си да успееш во бизнисот. Тоа е. Да. Све друго е ризик, не знам. Еј, бејби, ова да правиме. Не импровизирај многу. Како да го правиме ова? Вака. Океј, супер. И ти трчаш, набавуваш, правиш се што треба да правиш, да. Како ви е живењето кога одиш во Србија на подолго време? Сопругата доаѓа? Да, па беа, лани кога живеев таму, месец и пол беа на лето и внукот, и Александар, и Максим, и Александра, сите бевме оптан таму, едно месец и пол седевме. Супер си поминав. Тогаш сите мислеа дека сум сместен во станот што ми го купи градоначалникот на Куманово у Београд. Па тоа беше нешто општо познато, као да. Дај раскажи ни. Па завршија, нели, тие тоа мое, не знам како се вика, трка за градоначалник во Куманово и дека наводно сум изгубил и било договорено Максим да ми купи стан на Београд на води. Максим Димитриевски. Мислам, Максим е лавчин, он може ладно да ти купи стан. Не, дека нема. Купи, може да ти подари. Така да. Ама во случајов? Во случајов не е вистина, као. Пишува нешто, има тука, нели, дежурни кои се бават со тоа. Така да не беше така продукцијата ми изнајми стан под кирија, под рента. Види, ова е интересно, ако лекцијата ваму е мораш да ја слушаш жената и не смееш да не ја слушаш. Која е лекцијата од таа политичка авантура, ајде да видим? Па, види, секој има право да испадне глуп еднаш на 4 години без жена. Зошто сметаш? Сметаш дека Па, зашто да не? На 4 години па многу ли се заборава? Тој на помалку се заборава? Не, лекцијата од таму е не вади нешто кај што мерат нешто друго. Тоа да не видам, нели, безобразен. Едноставно треба да си скроен за тоа, најверојатно. Ако влезеш со некој, сега да не се правам јас светец, Бог да чува, мада и позади секој светец има минато. Ако влезеш со некој намери дека, ајде, ќе направам нешто честно, не лукративно за себе, не да се збогатам, него да направам нешто за градот, за она што го разбирам за културата, и сватиш дека си само монета за подкусурување во политичките проституции и прекупувања, продавања, и било што друго, време е да се повлечеш и ништо толку од тоа. Гледаш кај политичарите талент за актерство? Апсолутно. Јас дипломата би им ја дал на некој, а вака дури и она магистарската, кога ќе ја завршам, и таа магистерската би им ја дал исто. Со доктората. Мислам и тоа под каков притисок играат, Оскар, мислам дека до сега не знам како ги промашија. Требаше бар еден Оскар да се даде. Сега, знаеш, ти фактички кажуваш лекција дека подобро не се труди да влегуваш со искрени намери, нема ни да успееш. Не можеш, таму не ти е дозволена слободата. А како тогаш да се сменат работите? Мораш понекогаш да браниш Тони, работи со кои што не се согласуваш, едноставно затоа што, како да ти кажем, колективниот став е збир на индивидуални ставови. Добро. Твојот индивидуален став не мора да се пегла со или да биде исти со колективниот кој е договорен дека ќе биде. И ти тогаш мораш во конфликт со себе да кажеш дека тој колективен став го оправдуваш, така?
а внатре длабоко во себе ти си уствари, како ќе се вика тоа, пакување кое си ја презира својата содржина или е во конфликт со сопствената содржина. Така да, мислам дека не е за оној што намерачил дека ќе сега за народот ќе го направи. Не, како бе тоа, ти за народот ќе го направиш. А за нас? Па што ние не сме народот? Така да, мислам дека нема место таму за многу искрени, таму е калкулација. Мислам дека повеќе личи на папет театар, на куклено театарче, дека конците ги влече некоја рака што не ја гледаме ние, понекогаш дури безобразно и ни се насмевнува. Јас сум, ја. Да не мислите као овој збори сам. Така да решив да се тргнам од тоа, апсолутно. Надвор сум од тоа веќе 2 години. Целосно, да? Апсолутно, да. Ништо, немам намера да се навраќам. Добро, но кога некој што бил таму, ја ги изнакажа овие сите работи, како ти лично гледаш возможен пат кон подобро? Честно исклучоците. Да, не дека се сите... Не се сите такви, да не генерализираме. Верувам ја во некои ликови, верувам дека тие ќе бидат новите, модерните политичари на Македонија, кои ќе, навистина политичарот ќе го направат пример за татко, честност, искреност, трудолюбивост, одговорност покрај моќта, што дефинитивно по дефолт ја имаат и таа ја практикуваат. Не, дека не ја практикуваат. И си нето оптимист? Оптимист со искуство. Еве, да речеме некако така. Сепак оптимист. Оптимист, да. Знаеш како, не мислам дека све е у контрола на тие што мислат дека контролираат све. Нешто ќе изненади. Некоја промисла од озгора ќе ги сврти коцките. Нешто ќе се случи за да ја смени моќта кај одредени луѓе. Значи вреди да се бориш, да не испадне сега ова луѓе да те чујат и да речат, не вреди. Не вреди да се бориш. Како не вреди да се бориш? И борбата никогаш не престанува. Да, така е. Животот не е комфортна зона. Дури за оние кои што имаат све и мислат дека поседуваат све, повторно се борат на некој начин со нешто. Па најголема грешка мислам кај луѓето е што гледаат некого и мислат, овој да му е лесно. Па види, знаеш како, кога ќе сретнеш човек, никогаш не знаеш каква приказна носи во себе, затоа за почеток најдобро е да си љубезен. Тоа е и во едната и во другата приказна, секогаш на исти начин ќе реагираат. И оној на кого што му е тешко и на оној што е многу среќен или весел. И оној што е многу тажен. Ако си љубезен со луѓето, мислам дека тоа е најдобар начин да им ја ублажиш приказната што ја носат во себе си. И запознавајќи ги луѓето, и ти го делиш ли ова мислење дека кога искрено ги запознаваш и кога почнувате да зборувате, да се отварате едни со други пријателски, нормално со најубава намера, ти всушност забележуваш дека она што си сметал дека е нешто розево и бајковито, всушност е многу потешко да се одржи за да изгледа така. И дека не си единствен, нели? Дека и сите ги делим истите маки. Па види, знаеш како психијаторот кај нас почна да функционира, нека не ми се налутат психоаналитичариве, психолозиве и психијатриве, почна да функционира кога ние престанавме да зборуваме меѓу себе. Седно овој момент кога ќе се најдат 4 комшики кај мајка ми на кафе и ќе се изнаоговара и ќе се ги кажа сите своји проблеми и некому ќе му олесни затоа што гледа дека не е сам во истата тегова или ќе му даде совет како да го надмине тоа, тогаш ние кога се затворивме, значи од тој круг почнавме да одиме негде на исповед. Бидејќи тоа претходно го правевме меѓу себе, другарите разговараа што го мачи. Сега секој крие во себе таа интровертност, ќе донесе оваа професија конечно да почне во Македонија да заработува како што заработува во светот, фала. Мислам сега да не бидам погрешно разбран дека ја ги отцрнувам. Ама разликите во живеењето кога ќе компарираш нешто и кога ќе споредиш, ќе видиш дека и тој поминува низ некаква голгота, некако ти олеснува, не е тоа ситење, едноставно знаеш дека не си сам. Така. И он ти е како позитивен пример, па види го и он исто поминал тешко, оди понатаму во животот, па дај ја да... Обштествата се разликува, знаеш, ти како викаш, ќе заживее и тука. Ова било причината зашто не заживеело, зашто таму се одамна отуѓени, зборам на западот, трчајќи по кариера. Не дека кажуваме што е полошо и подобро, туку повеќе различни стилови на живење. Условно ќе го наречеме себичност, саможивност, таму одамна екзистира, додека овдека кај нас, кога ќе се прави кров на куќа, до пред 50 години сите се дереле, вика еден чатија се дигало тоа, па уште и поклоните ги кажува јасно и гласно. Колку сме ние отворено општество од на времето, нели?
Жаре донел пешкир, Тони донел кошуља, нека е честито. И такви работи, толку сме били отворени. Значи, некако се затворивме, не викам дека треба се дереме кога ќе ставаме чатија, сега може би тоа ќе се знаме. Но зошто пада некако традиција, така? И тоа се изгубило, ете, гледаш. Па, да. Од архитектура до говор, многу работи некако се како намерно заборавени. Па види, модерното време, колку пред 50 години колку жени знаеле да прават ајвар. Колку реално денеска знаат или не знаат да направат. Луѓе, не жени, ајде да не се двоиме, нели по некоја, не знам. Шумаш ти против родова линија, така е. И машкиот ајвар е вкусен, нели? Машкиот ајвар е ајвар. Ама колку луѓе печеле ракија, правеле вино, се помалку и помалку. Мислам дека за 50 години може нема да има некој што, мислам, многу ретки ќе бидат луѓето кои тие работи ќе ги спрограмираме. Да. Ај направи ми ајвар. Момент, ајварот ви е готов. Само ставете го утегли. Значи не знам како. Сигурно дека одиме натаму да ги забораваме работите, но како беше она дека силните луѓе прават убави времења. Убавите лесни времења, нели, убави времења, убавите времења раѓаат слаби луѓе, слабите луѓе прават тешки времења, па тешките времења повторно раѓаат силни луѓе кои што прават убави времења, па убавите времења. Се е циклус. И се е циклус, така да мислам дека еден ден ќе заборавиме, па ќе мораме да се вратиме на ајварот повторно. Нити денешницата е толку лоша, нити минатото било толку многу поубаво. Така е. И днината е подеднакво заебана како и минатото. Така, нели? Подеднакво. Ти си еден од ретките луѓе кои што се имаш пробано, да не речеме остварено, но во многу различни улоги. Не актерски, туку животни улоги. Меѓу другото, ти си видел и како е да си музичар. Знаеш, ти си се обидел. Живее живот на музичар. Тоа, да. си го доживел. Знаеш, секому му е фантазија да види како е да си звезда, рок звезда или нешто. Ти сепак си го доживел тоа, си го поживел. Да. Еден куп настапи имаш низ Македонија. 2,5 години со бендот Скандал састав со Кумашинот Славиша, настапувавме низ Македонија по дискотеки. Јас четврток, петок, сабота и недела бев на свирки низ цела Македонија и знам каков е животот на вас музичарите, не? Сега. Ти си и музичар, немај сега. Епа вака исто, човече. Ајде аплауз за скромноста на жал. Види, сега јас знам дека си дете на детското драмско студио на МТВ, значи си актер во еден аматерски домен. Што, кога ќе се каже аматеризам е од љубов. Ама значи љубов, тоа не го правиш ти од незнаење или дилетантизам и аматеризам мешаат луѓето многу пати. Нема врска, дилетантизам е тотално незнаење. А ова е знаење. Па си бил музичар, така, свириш, што правиш гитара, бубњеви, што свириш. И водител си. Правам. Што сакаш, бе, брате? Имаш продукција, ба. Сега е чест за тебе. Како изгледа како некој што си се замислил, да може четврток, петок, сабота. Уживав, значи, знаеш, ни дојде еден дечко у Прилеп, вика, до тоалетот е полно, до тоалетот е полно. Значи, никогаш не се наполнило до тоалетот там. Беше комбинација. Стендап со вицеви, со такви работи, стендап, условно кажано, нели, со музика, со караоке, да пее, ама на бина, во живо, не CD, па сега ќе пееме, па имало све и свашта, па не знам, толку е пијан ке му го свртиш на опако микрофонот, он пее, брат, растура, дискотека паѓа у несвест. Така да супер се дешавало, со не бркале да не тепаат, од град сме си оделе да... Во која фаза ти е тоа со приватниот живот, бидејќи и да си го дозволиш тоа на некој начин треба да ти биде средено приватно за да можеш да ги правиш овие работи. Не, тогаш живеев под кирија, тогаш не бев среден. Тоа сега средено рачунаме сега кога купив стан пред 7 години. Пред сопругата е тоа? Не, со сопругата е ова, со втората сопруга, со Александра, па мислам она, како да ти кажам, мене ме најде негде на дното кога бев. Така, чувствуваш? Да, тука негде бев, невработен бев, 16 години. Живеев од хонорар без константна, значи не сум имал емисија, нели, да водам
или да имам Без редовен приход. без редовен приход. Тоа е од време на време, ќе те викнам, води го ова манифестација ваму таму. И од секогаш ми била ветер во грб, што и да сум правел, мислам, ми давала буст тоа точно толкав колку што ми треба, па дури можеби и повеќе. Да, ама без тоа човек не може. Не може, не. Ти да издржиш да ти доаѓаш са бајле у 5-6 да се враќаш дома, да мораш да одспиеш бар едно 3 сата и после тоа мало детенце да фатиш, па некојаш и да те остави да одспиеш 6-7 сата убаво онака баш да се освежиш. Треба да те разбира човек. Да. Треба да се издржи тоа. Не, и тоа траело 2,5 години. Да, не е малце. Не е малку, да. Нова година настапуваше? Не, за нова година решив да не работам, затоа што ти викам, после тие плоштади... А сигурно ти нуделе... Да, па имало. Не, али бендот си цепале они за нова година. Так. Јас сум уживал сепак, знаеш, онака... Не е све во парите, има нешто и у златото. Тони, од првиот брак, кога лесно решаваш да стапиш пак во брак или се мислеше од аспект на еве сум проживел, да не дај Боже и овој не успее и такви, бидејќи човечки да ги имаш тие мисли. Па да лесно да стапував, до сега имав 4-5 брака позади себе, да. Ама бидејќи таков бев некој дугопругаш, како го викаат, нели? Во тој период на 21 година колку сум разведен, да, од првиот брак до вториот брак има пауза од 21 година. Доволно време да размислиш. Да, јас имав на пример некаде околу една врска од 6 години, и две врски од по 4 години. Тоа се негде 14 години и негде 7 години сум ги поминал така, уставно кажано, со кратки врски. И немав брак. Тие врски дугачки може би требале да прераснат во брак, да требало, ке се случило. Веројатно. Едноставно и викам на жена ми, ја те чекав 21 година, те препознав кога те видов, тачно знаев дека си ти. Ти си таа што сакам да ме умре. Значи... Има ли поубаво? И душава ти ја давам, да. И така да, мислам, некако, не бев, мислев дека никогаш нема да влезам повторно во тие, пошто, нели, кога ќе укењаш еден, викаш што да укењам уште еден. Така, да си... Па затоа човечки се тие мисли да ги имаш. Апсолутно, не си за тоа, едноставно. Види, ако ги немаш, проблемот е во тебе. Така, не си само ти, нели? Бракот кога ќе се растури, тука е повеќе линии се расипуваат, не е само егоцентричност да размислуваш само за себе. Тогаш бев млад и тоа беше недипломиран уште јас. На факултет студирав оженет и со дете. Така да... Колегите веројатно никој не бил оженет. Никој кој. Професорите беа оженет. Само ја и професорите. Ние од наставничкиот кадар. Бевме со жени и со деца и редовен секс. Така да, мислам, 21 година имав пауза, се запознавме, тоа е супер, Господ кој ќе те склопи така како што треба. Добро, ти на шега го кажуваш, те препознав, ама во тоа мислам дека има и голема вистина. Така е, јас така го доживам тоа. Точно знаеш што ти треба. Ке го препознаеш човекот, нели, да. Аха, ова е тоа што сакам да ме умре. Да бидам, да го поминам остатокот од животот така, со сите турбуленции што си ги носи животот, бидејќи јас за бракот не мислам дека треба да е хармонија, затоа што хармонијата е досадна, монотона, убаво склопено, нели? Меѓутоа може да биде и монотона. Замисли вечно да си во хармонија. Да, не може. Тоа нема, тоа е утопија, тоа е, мислам, апсолутно совршена убавина која не може да се постигне. И мислам, на крајот на крајшта стално го викам, нели, тоа линијата на животот не е рамна. Не. Она е баш кога се осцилира нагоре. Се горе доле црно-бело и така треба да. Тој ролер костер кога ќе го преживееш, никогаш не значи дека тоа што си го доживеал денеска утре нема на сличен начин или нешто полошо да се случи. Добро, но очекувањето ова многу ми се допаѓа и треба да се пренесе и како порака. Очекувањето дека ништо нема да е совршено и дека ќе се бориме ни сето тоа и нема да се предадеме еден со друг е всушност дефиницијата за што треба да е бракот кој институција. Ниедно искушение не завршува. Знаеш како вика, во добро и зло, така? И тоа треба да се земе. Така е. Убаво е балансирано тоа, така е, да. И тоа не значи дека, нели, дека се ќе биде мед и млеко, но да издржиш, а буквално, мислам, ние во мојот брак имам такви периоди кои ми ја покажуваат пат цврстината на
на поврзувањето меѓу нас двајца. Тоа е една од најважните работи што луѓето ги прават во животот, да некако како да не го сваќаат баш толку сериозно. Знаеш, што е поважно во еден живот отколку тоа кога ќе одбереш за партнер, човече? Така е, и што е поважно од тоа кога ќе одбереш е уште според мене е поважно да не пробаш да го менјаш човекот. Аха, да го прифатиш како таков. Па што има да го менуваш? Мислам, кој си не ти? можеш да го менуваш. Прво себе си нели треба да се смениш. Да се ускладите двајцата еден со друг, со сите негови минати работи, со целото негово искуство, со сите негови доцнења, спиења, не знам, несовршености, дали е машко или женско, тоа прифаќање, па тоа е за мене услов на љубов, бидејќи како вика блажен е човек, оној човек кој може подеднакво да ги љуби сите луѓе, не да ги менува, туку да ги љуби. Да, не вика менувај го ближниот свој. Не свој. го менувај ближниот свој, него љуби го, апсолутно. Така да, според мене, мислам дека тоа е најголемиот проблем на она, кога ќе пробаш да го смениш човекот, му правиш револуција. Логично е да се побуни. Човекот највеќе би се борел за својот живот и за слободата. Тоа се две работи кои што едноставно му се вечна борба. Помеѓу пријатели важиш за човек кому му доаѓаат за совет или знаеш, обично во секој друштво има по еден што е така малку како по... Не бев ја. Тој имав другарче, тој е во Израел, он беше компјутер за светски проблеми, све може да ти каже. Да. Ја никад не сум бил тој, бидејќи знаеш како сум мислел секогаш и тоа го мислам, совет треба да се побара за да го дадеш. Оној што иде наоколу и дели совети по секоја цена без никој да го праша, тој мислам малце ми е чудно за такви луѓе и тоа станува во болест преваѓа. Знаеш, он увек има тачно што да каже. Се претвора во решавач. Ако е, можем да го кажем моето, ама под услов да ме прашаш, види, совет, ова и ова сакам да го правам или ова и ова сакам да го... единствено не можам тој совет жена ми кога ќе ми каже да си ја купам оваа кафеавава или да си ја купам оваа, мислам, која ја одбирам. Све ти е супер, бе. На тебе. Абе, знато што, ништо да не облечеш ти стои. Значи... тука за тој совет сум изгубен, као секој маш го слуша, и Сашко мислам дека го потенцираше тој проблем. Го спомна Сашко, двајцата нели од Куманово. Колку Куманово те дефинира? Мислам, дали после толку време си препознаваш некои работи и си го препознаваш Куманово во себе си, односно детството во Куманово? Секогаш ќе го носам најверојатно тој хумор, но јас себе се сметам за скопјанец. Така? Да. Мене во Скопје ми се родија два сина. Скопје ми е еден од најубавите градови во Македонија. После Охрид. Дури не е ни Куманово на прво место. Охрид е прво? Да. Охрид ми е мене најубавото нешто што ние го имаме. Не ги поценувам другите градови, секој носи своја убавина. Зошто баш ме интересира, пример? Зошто Охрид? Склопот на историја на... Мене тој град ми е кога ќе отидам таму како не знам, како разгледница самиот по себе. Кај да се свртиш, езеро со планини, со оние прекрасни убави куќи. И на страна да не збориме за битноста, духовноста на Охрид, битна за духовноста кај нас, како ете човек кој се труди да биде верник. Охрид ми е најубав, а Скопје, после тоа ми доаѓа Скопје. Посебно сега со ова, откако се навикнавме на Скопје 2014. Да. Некако просто и не можам, најверојатно навика, па човекот е склоп на навики, тука нема дилема. На шо се нема да се навикне човек? Па Достоевски тоа го кажа, човек се навикнува на све, за 2 недели ќе се навикне на окови, нели, пранги, оковај го, ќе се навикне како со нив да оди, да станува, да легнува, да оди во тоалет. За 2 недели на истиот човек дај му злато, ќе научи како да го троши, како да купува јахти и такви работи. Така да тоа се навикнавме, мене ми е супер Скопје, единствен град што го имаме реално да бидеме. Скопје не го дефинира тоа. Скопје 2014 не дека тоа го дефинира Скопје. Скопје од секогаш било сцена. Значи политичка, културна, спортска, апсолутно така и била најголемата сцена во Македонија и останало. Да. Така ќе биде. Да е живо и здраво. Така е, наше Скопје. Нека е живо. И себе се сметам како кумановец кој дошол нели во Скопје. На крајот на криштата мислам дека вие Скопјани треба се навикнете. Од 15 век сме тука, сме ве ослободиле со оној Карпош таму. Ени сте не распнале на Вардар ондека од што не можете кумановци да поднесете. Така да мислам дека
природна е таа миграција. Куманово во еден момент кога личеше на град, личеше на мало Скопје. Бидејќи луѓето углавном студираа во Скопје, учеа и средни школи, така да нешто од таа култура се прелеа и таму. Но со нашето заминување мој на Сашко тоа исчезна. Ми беше многу јако, морам да ти признам. Као вика, 3 работи, дека со Скопје нешто не е уреду. Добро. Као најпознато место му се вика Штала. Као најпознато мало му е од Дебар. Ало, мислам, че и едни од двата најпознати актери му се од Куманово. Влагам у Скопје од една свирка, 5 саат са бајле. Лево мој билборд за една телекомуникацијска мрежа, десно на Сашко за исто за друга телекомуникацијска мрежа. Влагаш у Скопје и кажеш, кај влагам ја? Дома, као, добре. Не, види, тоа зборува за кумановците повеќе него за Скопје. Не, тоа зборува за широкоста на Скопје, не. Ти мене остај, немој ти мене такви работи. И јас, ти за кумановци, јас за Скопје. Тоа кажува за кумановчани дека не им е добро таму, па мора да бегаат. Дека нема пазар долу. Да. А кумановскиот хумор што го спомна, што го прави специфичен според тебе, кој веќе си зрел човек? Тоа е специфичноста. Искреноста, директноста. Така е, директноста и безобразлукот. Мислам дека нема луѓе што повише користат она као узречица тија. Мислам дека таму е Мори и Кавадарчани се. Има, ама не, ние сме исто, мислам дека пред ничим у тоа. И они многу и начин на псовки и изразување и сето тоа. Мислам дека е тоа, да, некој чудно гледање. Таа ласцивност што ја носи кумановскиот во себе, таа максимално се користи. Низ сите овие свирки што ги спомнали цела Македонија кај што си бил, кога ќе се навратиш на тие 2,5 години, кое ти е најспецифично место кај што си настапил? Дали најмало, дали најнеобично од аспект свириш на нечив не знам што? Крива Паланка ме вратија у времето, едно прекрасно клубче, онака има шанк на средина у коцка. И како го Ратра Кумаврово, значи. Се крши цело време, жаре. Како се? Значи пиеш флаша и ја кршиш доле на земја. Се крши цело време. На крај имаше колку као овие светкиве кај тебе. Оволку срча има. Значи ти газиш келнерите, ај дечко едно пиво. Крц. Било што да трнеш, срча колку ти душа сака. И у една, мислам дека у Делчево беше прв пат влегов дискотеката у подрумот од куќата. Ама тука е најверојатно и визбата. И прв пат влегов у дискотека у која што мириса на домашна ракија. Ајде. Обично е нешто што не си го навикнал, нели? Парфеми на кои сме направени, виски. Каде тоа? Каде? Мислам Делчево дека. Но тоа цело Делчево мириса на домашна ракија. Така, и ја мислам, да. Али ова со Крива Паланка ми е врв. Пием и ја, пееме, свириме и кршиш доле, ја лупаш флашата. А тоа им е нив нормална среда. Па као грциве со тањириве што го имаат и ова со флашички. У Крива Паланка мислам дека беше. Тоа ми е врв, највпечатливо, да. Да, а замисли и во една дискотека у Прилеп, морам да ти кажам, ситуација тргнуваме, стигаме таму и дечкото саксофонистот доаѓа пред почеток на свирка и му вика: "Здраво, наславеше", му вика: "Ја писката ја заборев." Она што е горното, задувањето на саксофонот. Да, што го става. Без тоа е цевка. Без тоа не се свири, да. Да. И вика: "Готово, ништо, ќе откажуваме свирка", саксофонистот. И Славише му вика: "Чути", вика, стави ја тапата, значи капата, и глуми дека дуваш. Да. И никој нема да. А овој го свири на клавиатура. Ај што никој не примети. Него овој што глумеше цело време дека свири. И ја греваше, ке умрем. Се внесува. Глумец. Да не разочара публиката. Така, да. Види, па тоа за тоа викаат сценски настап. Да, бе, да. Тоа е се Ева, настап, да. Како наш вика? Со ковидов, нели, сите бевме на кол. Да. Од кол на кол. Кол. И ќе се наденеш, така вика Букумано. Имаш ли хоби што... Хоби. Не мора хоби да е нешто да ти е интересно, да ти е пасија, што луѓе би ги изненадило, пример, што не знаат дека си добар во нешто.
Добар во нешто? Па не е закажување. Мислам, знаеш, тој годините си го прават. Те подобруваат. Не, сите знаат, мислам, све за мене, нема нешто што не сум пробал. Ако пробаш, не знаеш. И транспарентен сум. Ако ми се засвиѓа, идам натаму и тоа е тоа. Мислам, најголем хоби немам. За анимација да спек, некој сака, не знам, се интересира за историја на шах. Некој, не знам, астрономија многу го интересира, па ги знае со звездијата. Така. Јас мислам дека немам толку ни време да се занимавам со нешто такво. PlayStation-от многу ми одзема. Чекај, уште играш? Да. Уште? Да. И ги следиш сите, четврка, петка, шестката? Петка имам дома, шестката чекаме, уште не е излезена, мислам дека ја не јавија. Добра, ти еволуираат ли игрите или играш истите игри цело време само на различни конзоли? Некои исчезнуваат, некои ги снемува, нели? Некои се модифицираат, некои склапаат, се составуваат, 2 у 1 прават. До ден денеска играм. Вчера игравме God of War Valhalla со малиот. God of War? Бонус некоја тракче Valhalla. Ние пуштија и сега ти пази да не те утепаат, пошто од почеток све почнува, важитата окей. И сега ќе дојдат некој, он е стварно више поспремен од мене. Ќе дојде некој бос таму, треба да се тепа и гледам дека губам цак. Ај, викам мали. И он ќе го земе. Ти ли бе на татко ми? На стариот мој ќе му прави кан. Ајде татко. Браво. И така, да, тоа е. И тоа е убав. Види, се пробав као 16 години кога не работев, се пробав, углавном со маркетинг се занимавав. Ма се пробати во повеќе работи? Да. И менаџираше хотел, што беше таму? Тоа ми беа некој, видов дека, мислам дека што и да се фати човек во животот, тоа ми е, што го кажав на почетокот, не е само уметноста да го работиш тоа што го сакаш, туку да го научиш да го сакаш тоа што мораш да го работиш. Тоа ќе ти биде полесно да го работиш и ќе научиш нешто. И ја научив и за хотелиерство, и за ред други работи, за спа центар, како треба да се направи пакет, како треба да пречекаш гостин. И обично кога им делев папучи таму такви работи, им делав возота. Да. Возот. Од Бајага. Времето мина, ова ти е као мерач на време, од кога сме овде, каже. Возот дојде. Да, и мислам, ќе научи човек да работи било што, треба да се зафатиш со тоа, но најубаво сум се чувствувал сегаш во театарот. Морам да признам. Сегаш се враќав по 2-3 години, пауза, се враќав уште погладен, уште пожеден за таа водичка театарска. И супер на тие им благодарам што ме земаа, што ме враќа у театар, кога бидејќи кога излезеш од институција, луѓето чекаат да се маргинализираш и да заминеш. Чека, ти излезе, не беше ни на списокот на вработени? Не, со отказ тотален. Да. Со отказ. Да. И како стигна враќањето? Па 2013-та, тогаш Александра, веќе бевме 2 години во брак, превзеде некои активности на некои луѓе кои беа у власта, тогаш им пишавме некое писмо дека ќе барам политички азил. Дека заради моите политички ставови ниту едните, ниту другите не ми дозволуваат да се реализирам себе си како актер. Од прилика така и дека ќе побарам азил во Маđarска. Во ОНН. Да. И нешто такво беше. И одговорот беше од прилика експресен као дојде да се видиме. Мислам дека тебе стварно треба да те вработиме. Јас сум Жаре единствениот глумец што 3 пати се вработувал во ОМН-та. Да. 3 пати, пази вака, 93-та година се вработив кога дипломирав. Така, 97-ма дадов отказ. 98-ма ме вработи ВМРО, беше тогаш на власт и ме избркаа за 3 месеца од работа. Ме избркаа од работа, да. Зошто? Необјаснимо беше, тоа до ден денеска ми е необјаснимо. После 3 месеца ме избркаа и 2013-та повторно после пауза од... Да, после повторно ВМРО ме вработи, така да вработен во време на Социјалдемократскиот сојуз и 2 пати во време на ВМРО. Ама овој мандат го издржа од СДСМ. Да. Го истера цел.
Чекај, до душа не играш нешто многу. Не може тони толку да владеат колку што така? можам ја да издржам. До душа не играш нешто многу, сакам и за тоа да те прашам. Колку имаш на репертоар представи? Само една представа и Само тоа е, една? да, Ничија земја. Каде што влезе како замена. Како замена, да. Играм со син ми, со Александар сме заедно на сцена. Кој што игра доста представи. И игра доста повеќе од мене, како, да. На што се должи ова, Тони? Па, мислам дека неме... Си пробал да дознаеш? Нема пробува, да, не ме кастираат, едноставно не сум повикан. Ајде да ја објасниме, значи како изгледа тоа. Јас сум режисер и имам нова представа во ред. Да. И сега мене што ми дава на располагање, ми го дава целиот ансамбл. Да, и јас си бирам да. кој сакам да игра. Тие си правиш подела, да. И по некоја случајност никој не те бира. Никој не те бира. Не мислам и дека не е случајност. Ти сега го омекнуваш малку. Него као, Тони, окей, нема. Овој не го зимам. Не мислам, не ќе да бидам параноичен, меѓутоа да, не те кастираат. Не можеш да се нудиш, не можеш да дојдеш да му кажеш, аман, молим те, земи ме, ја морам да играм. Не добро, знаеш, вие сите глумците сте растени таму, тоа ви е втор дом, веројатно не ви е проблем да седнете да испиете кафе се. Предпоставувам, знаеш, чисто само те прашувам зошто не стигна момент да седнеш тета со некоја, што е работа? Како не играм 8 месеци? Не, тоа не би било. Мислам, вака ќе се појави некоја прилика или наверојатно ќе дојде некој режисер и да не ме земе, пак ќе кажам, единствено штета е тоа што не работиш и не си ја одработуваш платата. И точно заради тоа си ја побарав оваа улога. Некако не сакам пари гратис во животот. А така му доаѓа. Да, све што имам во животот и што сум имал ми било одработено честно. И така решив да ме привлече и со Сашко на сцена, со Александар заедно да бидеме, посебно со Александар, со него немаме. Не знам дали некојаш ќе не искастира некој режисер да каже таткото и синот да играат во иста представа, какви готи да се улогите. Не верувам дека тоа ќе се случи. И баш заради тоа некако уграбив прилика да застанам со постариот на сцена и да ми биде мене нешто како спомен за понатаму и убаво ми е. Баш кај тројцата сме студенти на Владен Милчин, на почитуваниот професор Владимир Милчин. 3 генерации на иста школа, убаво се снаоѓаме на сцена, навистина ја вративме за многу краток период представата и таа си доби некоја, реков, своја друга димензија. Никола беше одличен, но мојот пристап си е мој пристап. Да. Специфичен за тебе. Така. А кога си играл најмногу? Кој период бил тоа? Кога си бил најангажиран? Од 93 до 97. Тогаш? Да. И тогаш колку знаеше да имаш представи, пример? Па имавме да речеме ако имало 14 представи на репертоар, 10 да играме ние, значи таа. И тоа нема, сме играле се и се што. Вампирот со 3 појави играш, ти си се калиш едноставно. Нема одбивање на улоги. Души за мојата главна улога малце почекав едно 3-4 години, меѓутоа сите други епизоди што ги направив беа верификувани па на Војдан Чернодрински со награди и тоа некако. Но ништо без телевизија, повторно ќе ти кажам. Така мислиш? Ништо без телевизија. Јас го водев досетко, некој може ќе се сети од постарите тука. Тоа е квизот што мене ме лансираше на небото на популарноста во Така започна? Да. Тоа е пред Бубамари, пред Све живо и диво. Све. Пред тоа е брзо после дипломирањето таму некаде. Заедно со Магдалена Ризова. Сите школи се надпреваруваат, цела Македонија сите гледаат. И тогаш сватив дека не те препознаваат само 20-30 души што те гледале во Буре Барут, во Маму му Евам и слични представи, туку ќе отидеш во Гевгелија, во Струмица и те препознаваат како некој лик од телевизија. Досетко. Да. Да, после тоа беше ајде да се обложиме уште еден квиз и така јас влегов во водителските води и после почнавме да водиме све што ќе стигнеме. Отварање на чешма, апотека, китење на елка. Баба Бум имаш. Баба Бум. Да, без телевизија ништо. Тој идол што го направивме, тоа жири. И тоа опуштено, мојата емисија од 9,5 сезони, нели? Поприлично ми има. Бидејќи бевме заедно во тие проекти, Ајден кога продуцираше повеќе франшизи, не само Идол, и Милионер, и 50-50, и заедно со Бугарина. Па што е франшиза. X Factor се правеше и така натаму. Кога гледам, а ти гледаш повеќе бидејќи си таму
српски програми, хрватски програми, кога гледам дека 90% од програмата им се франшизи, човече. Да. И многу криво ми паѓа. Па, не знам, нема показател. Не го гледаат како показател тоа. Секој си тера, ние имаме посебен систем овдека. Кој е? Тоест, ние немаме систем, добро да душе, така ќе бидам искрени. Така е. Меѓутоа, инцидентите што се случуваат овдека не покажуваат дека го копираме она што функционира во другите земји. Него, ние, знаеш што, ќе седнеме ја и ти и ќе измислиме квиз. Подобро од идол. И боли ќе биде од идол. Ја ги ти кажам. Знаеш како, ќе се надпреваруваат меѓу себе. Ќе има жири. Ама ние што ќе го бе, тоа ќе биде, значи, и ќе направиме нешто, вау, нешто да, вау, так, овие овамо, и кога ќе дојдат тие, ние данг, све тоа, после ќе го так, ќе го средиме, ќе го спакуваме, и тоа ќе биде нашиот производ. Како ќе се вика? По не знам, дај да му дајме некој дугачко име. Зашто нели у Македонија мислам дека имаме хит. Пази, музичка емисија, сега жиле да не ми се наѓе. Што гледаш ти? Па мислам дека имаме хит. Не сум сигурен, не ме фаќа за збор, али мислам дека... Социјални мрежи користиш такви работи? Да, користам, да. И сега решив да станам инфлуенсер на Инстаграм. Ставаш слики, така и... Па не, сега решив, ти викам ќе станам инфлуенсер на Инстаграм. Решив, тоа морам да го направам. Ајде, реши ја. Facebook користам, уште сум демоде. Пуштате Инстаграмот на Тони да видиме има ли нешто по ваш избор што ќе пуштите. Кажи, гледа. Исто, па не, тоа значи, гледам женска, сега ја знам. Ова ти било последно, ви. Да. Ја знам, ајде да речеме, може и да ми е колешка, може и да не ми е, од кај да ја знам. Али ја знам. И сега ги гледам, знам како изгледа, со филтерот се направила, брат, мислиш дека овде на Шрафев дека се затегнала. И вика, нема филтер. Така ли? И ова е без филтер. Нема филтер. Ја природно сум ваков. Да. Живи мајка. Фризура за отца Бајле. И гледа какви зелени очи ја има. Има такво тоа, се разбуди вака. I woke up like this. Да. Објавија, многу ми се свиѓаше, вика, не знам дали знаевте дека може авионот да ви полета без да објавите на социјална мрежа. Да. Пробајте, ќе видите. Може, не е проблем, си полете. Ајде. Еве го Бгела, ова е на Сенке над Балкану, веројатно. Белиот. Така? Таму е Да, поетија. во неговата во Лапово, во неговиот во студиото, град студио. На нива, на негова фамилиарна нива, таму изгради Ај тоа да го објасниме. Како функционира тоа? Мислиш, тие студијата? Да, еве, например, ова Бјела што го има направено, знаеш, неговиот општо гледање на проективе како бизнис. Види, он ја Според мене многу паметно. Он ја подигна летвицата многу одамна уште со Вратиче се роде. Да. Тоа е серијата која што тргна да прави сви, оно тогаш не застана да го качува нивото на квалитет и начинот на снимање и на приказните унутре што ги направи. Која што беше во Баранда. Да, стигна и во Баранда, ова е во Баранда уствари. А Вратиче се роде, си играше таму. А он е од Опово, по потекло, и ова му е у Баранда, меѓутоа сега у моментов они имаат и нови студија, Firefly една продукција се вика, што ја снимаше Црна свадба, Тајкун, и такви работи, Мочвара и сето тоа. Калкански кругови. Калкански во Панчево направија 3 големи огромни студија, кои што се респектибилни онака со на времето, види сега, мислам тоа е традиција, Желјко Митровиќ у Пинк тоа го направи пред 20 години. Значи, пред 20 години со Сканија да може у студио да се сврти. Кај нас ти немаме ние такви студија. Имавме на Саем, Охис, така, нели тоа, меѓутоа ништо тоа го уништија, сега таму има трговски центар. Ова е последнава серија. Ова е од Сумпор. Ова го играм Бода Бугарин. Бугарин играм. Меќе кво бе? Аха, не се... Така. А како се вика серијата? Сумпор? Сумпор се вика, да. Ке излезе, така? Таа допрва ке излезе, да, и она мислам, уште не е завршена, имам уште еден ден снимање во март. Аха. Се одлага ради временскиве прилики. Так, треба сонце малку. Малце повише сонце, има бањање, нешто. Па сватија дека е многу ладно. Тони, има Балканец што не си играл? Грк не си играл, веројатно. Па македонец ретко играм, да, тоа морам. Нели? Грк не сум играл, така. Македонец. Да. Хрват не сум играл, ми нудеа да играм хрват, одбив, викам стварно сум уморен. Не можам, малце дајте на. И тоа во Македонија.
да го снимаме за наша серија, да играм Хрват. Ваш, нема проблем. Друг пат. И ево ти е Црна свадба. Ова е Црна Отец свадба. Тихон. Да, овој десно е Никола... Којо. Мислам, прекрасен човек, прекрасен колега. Исто има своја агенција, Славик Артист. Сите некако они се реализираат. Еве, Бјела има своја продукција, он има своја агенција за кастинг, такви работи. Старциве полека сака да се пензионираат. Само ја, будала, уште патувам и играм. Све продуценти стана. Да. Сите станаа продуценти, ја никако да успеам у тоа. Ама ајде, млад сум, времето е пред мене. Времето е пред себе, вистина. Многу здравје, многу успеси, Тони, и ти благодарам што со тебе ја отворивме првата двојка во оваа сезона 15. Дупли автобус. Дупли автобус и прва и втора епизода, првата за нова година, втората оваа божикна емисија. Претходниот пат не ти оставив намерно, сега ти оставам простор. Дали можеби еве ти сакаш нешто да порачаш по повод празниците, нови години, сепак знаеш, би сакал да ти дадам можност. Честит, фала ти, благодарам, Жара, ти благодарам за поканата, можноста и еве почетокот секогаш што е нешто што нели условно кажано се памети и отвара некое ново. Стално морам да кажам дека кога ќе доаѓам кај тебе или ми расте некој кури око, во моментов ми е одлепена тројката, седмицата ми е скршена, десниот палец, ноктот ми расте у месо, а викам ако му кажам, Жаре, брат, мртов сум. Пак нема да верувам. Умрев, не можам да дојдам, само тоа ми ме оправдало. Ти благодарам уште еднаш на цела Македонија, да и посакам здравје на сите луѓе. Мислам, ке звучи флоскула излитено, меѓутоа мислам дека само љубовта може да не спаси, само разбирањето. Ништо друго, да се живи и здрави. Кој уште не го сватил тоа, не му дошло времето. Сигурно дека не му дошло времето, да, најверојатно. Мислам дека поубаво од тоа не постои, дека е најблагородното нешто што може, бидејќи оној што е без љубов, да не ја кажуваме сега песната на сите песни, тешко си на тој. Јас и понатаму ќе продолжам да се занимавам со ова што најдобро го знам, ветувам дека нема да влагам во води во кои што ќе ги нервирам луѓето и ќе го губам својот талент. И уште еднаш ти посакувам убава и плодна сезона и се најубаво. Тони, ти благодарам. Најдоброто од Македонија, Good Nature, Златен даб овде седат за тебе. Ова беше Тони Михајловски. Му благодариме многу.